Добро утро, драги наши. Точно во 6 часот и 25 минути го стартуваме најновото издание на утринската програма и овој петок, кога имаме едно фино, свежо и релаксирано петочно утро со кое што е вака размислуваме како би го потрошиле овој последен септемвриски викенд и конечно да го дочекаме и месец октомври, месец во кој што навистина се менува и природата, но помалку или повеќе се менуваме и ние, некако размислуваме и на празниците кои што ни престојат, и на зимата која допрва доаѓа, и на многу убави нешта. Сепак есента не е само едно меланхолично време кое што не депримира и не затвара, туку ни отвара и понекогаш и нови идеи како да ја заокружиме оваа календарска 2023 година. Во моментов температурите изнесуваат 14 степени над нулата, додека до крајот на денот температурите ќе се искачат до 31 степен. Така да имаме повторно еден убав сончев ден, а така ќе биде во текот и на предстојниот викенд. Значи, слободно опуштете го вашето расположение, фантазијата, вклучете на најако и доколку сакате да патувате, сепак искористете го овој викенд паметно. Денеска, 29 септември, се одбележува Светскиот ден на срцето. Кардиоваскуларните болести се водечка причина за смртност на глобално ниво и тие предизвикуваат повеќе смртни случаи отколку сите други причини заедно и ги зафаќа најмногу земјите со низок и среден приход. Во рамките на незаразните болести, кардиоваскуларните болести заедно со малигните заболувања се причина за речиси 3/4 за смртност во европскиот регион. Проценките покажуваат дека најмалку 80% од сите срцеви болести, срцев удар и диабетес тип 2 може да се спречат. Секоја година кардиоваскуларните болести се причина за 17,9 милиони случаи на прерана смрт, а до 2030 се очекува дека 23,6 милиони луѓе ќе умрат од овие заболувања. Овие се проектирани бројки од Светската здравствена организација, при што се очекува овие болести да останат водечка причина за смртност во светот. Ова е навистина една цифра која треба сите нас да не замисли и воедно да не подсети дека треба да внимаваме на своето здравје, редовно да правиме прегледи и колку можеме да спречиме наместо да лечиме. Би кажала збор два околу сценариото. Денеска, знаете дека како и секој ден, така и денеска имаме три теми на почетокот после кратките вести кои што го одбележаа минатиот ден, а темите кои што ќе имаме можност да ги коментираме денеска се следни. Османи изгледа се освести. И по уставните измени Бугарија ќе има нови барања е првата тема, втората тема празни рафтови како во 90-тите години на минатиот век откако владата ги смрзна во наводници цените. И третиота тема е посветена на Светскиот ден на срцето, како го одржувате во форма вашето физичко здравје. Потоа имаме сервисни информации, па знаете дека вести на секој час имаме о 7:30 и 8:30. Првиот гостин кој што ќе го пречека нашата колешка Слободанка ќе ни пристигне во 7 часот и 36 минути. Станува збор за Илија Карадаковски. И оваа година Македонија ќе биде домакин на светското првенство во латино танци, така да малку низ разговор ќе танцуваме и ќе се потрудиме барем на кратко да ни биде убаво, да бидеме во едно поинакво расположение. Потоа имаме нашата Ивана на линк, ќе ни се вклучи во живо од улица Македонија, каде што се во тек деновите на македонскиот мед и ќе разговара со еден пчелар, со Христијан Аврамовски. По-конкретно, потоа околу 8:15 го имаме повторно на Ивана материјалот кој што таа ни го спакува во еден прилог и разговараше со врвната пианистка Ана Велиновска, која ги освојува светските музички сцени. После вестите во 8 часот и 30 минути Слободанка има уште еден гостин, поточно гостинка. Во контекст на денешниот ден, Светскиот ден на срцето, кај нас ќе гостува доктор Весна Трпковска, специјалист по педиатрија во детската кардиохирургија на Аџибадем Систина и ќе говорат на тема Светскиот ден на срцето, како и колку ваквите заболувања ги се подложни и децата на вакви заболувања. Повторно ќе ја имаме Ивана на линк во живо во 8 часот и 50 минути и ќе разговара со Дарко Панчевски за годинешната бела ноќ, како сме организирани и докаде се подготовките за истава.
Потоа, знаете, следуваат оние политички дебати кои што при крајот на емисијата или во последната шестина од емисијава ни се случуваат. Тука во друштво ќе ни прават градоначалникот на општина Илинден, господинот Александар Георгиевски, заедно со колешката од информативната редакција Елена Марковска-Цветановска, и ќе говорат за тоа колку се општините на удар, бидејќи државата сепак на извесен начин ја кочи работата на градоначалниците од ВМРО-ДПМН и колку сите последици се свалуваат на општинско ниво. Многу повеќе за ова ќе следите, се разбира, во живо, но ќе можете и да поставите некое прашање кое што јас директно ќе му го поставам овде на градоначалникот, така да сега предлагам да ги погледнеме вестите кои што го одбележаа вчерашниот ден, и веднаш потоа ги отвараме телефонските линии, што значи за 7-8 минути се враќаме повторно. Повторно сме во студиото на 17 минути пред 7 часот. Ги отвараме телефонските линии и можност за секој еден од вас по 3 минути да ги коментира трите теми кои денес ги имаме поставено на дневниот ред. Истите гласат. Османи изгледа се освести и по уставните измени Бугарија ќе има нови барања. Втора тема. Празни рафтови како во 90-тите, откако владата ги сврзна цените. И третата тема се однесува на Светскиот ден на срцето. Како го одржувате во форма вашето физичко здравје? Телефонските линии се веќе активни. Верувам дека и вие сте веќе разбудени. Јас го пијам првиот чај за овој петок и верувам дека така, во пријатна атмосфера ќе го поминеме и ова наше петочно дружење. Добро утро за првиот гледач. Добро утро. Добро утро, повелете. Бугарите се како дека клима се нови барања, за се додека не се бугаризира Македонија, они нема да престанат со нивните барања. Доколува што го слушна ОМО и така, и јас знам дека се разпаѓа СДС, тоа е најголемата фашистичка организација во Македонија, и се што е уништено е од нив уништено. Тука најмногу страдат сите што живеат во Македонија. А заради тоа, еве и албанци бегат по Швајцарија, нивните родители останаа без работа, не само македонците, воопшто во цела Македонија сите фирми што работеа, сите ги уништија. Дрвниот комбинат кај нас во Кавадарци имаше вработено околу 200 души, во 1200. А и многу души кои што не ја разбира таа работа, викат, па што му пеат на толку вработени, вики, не одеше таа работа, мораше да се разтуре, да се приватизира. Па има сега неколку пилани во Кавадарци, па па работат. За Алба и Локум, фабрика што затворија 500 вработени имаше, тана Алба. Абе, што ќе му кажат на таа Алба и Локум за тоа затворија? Абе, таму се произведуваше и сок, сега колку има сокари во Кавадарци, па па оде сокот, сок, сода, вода, буре, клеп, Алба, Локум, Соленки, што не е сок, се се произведуваше таму. Ако не оде едно, одма одат на друго работат. Значи, тоа беше за да се уништи државното, да се приватизира, се нови фирми да се отворат. Па Ангрото имаше само од 10 до 15 најново продавници во Кавадарци и сите работеа. Е, биле у загуба, како во загуба? И имаше Арамии многу крадеа, директор се назначат од СДСМ и кради, пјачкај, испуште ги под заводот. Сега има над 150 продавници, па сите работат. И како тоги 10 продавници на Ангрото не можеа да работат, а сега има на секој 15 метра во Кавадарци продавница. Има аптека, не можела аптеката на Алкулуид да работе. Сега може има над 50 аптеки, па сите работат. Има менувачници, сите работат. Значи имаше работа за сите тие да бидат вработени. Требеше да има конкуренција за вие цени, сега така што се покачуваат, тоги немаше да се покачуваат Ангор, тоа ако работе, ако беа и државни фирми. Тие ќе си одеа на 10% за работа, тоа што го земат, морае и трипатно за да ги следат нивните цени. Ама сега се е трипатно и колку така толку се покачуваат. Ако го земе нешто 5 денара, го продава 100 денара. Трипатен е. Никој ништо му не може да го контролира. Тоа го направи фашистичката организација СДСМ. И треба шок по-скоро да се уништи таа
фашистичка организација за народот да не страда од течење и чиста скрош ќе не уништат македонците нас. Не само македонците, тоа обшто зборувам и за албанци, и за срби и сите. Тоа не е поради тоа што слушаме српска музика. Туку овие се деца на сатаната и гледат само да уништуват. Некој ќе каже, па слушаме српска музика, па не имаме убава македонска музика. Еве само македонска музика да слушаме. Да не че не биде по-убав животот. Тоа, тоа некој што не знае што да каже и се тоа му е у главата, како чип да има у главата и се македонска музика да слушаме, српска музика не, српска музика не. Па доста со тие вечи глупости, доста со тие националистички изјави така, оти србите, оти србите најногу не, ни, на, ни праќат храна. Ни праќат вакцини, кога беше најкриза, тука немаше вакцини. Над 30.000 во Србија ги вакцинара. Србите ни помага со се тука. И дај против Србите да видиме, а не против оние што така да уништат Македонија и што не не признават како македонци и македонскиот јазик, не го признават и македонската историја. Грците не уништија историјата и името ни го сменија. Бугарите не уништиот како нација. И благодарам за вашето јавување. Поздрав до Кавадарчани. Не кажавте, набројавте што се има плюс во Кавадарци, не кажавте и колку плюс казина и кладилници има во Кавадарци, за жал. И така некако пропорционално му доаѓа тоа. Колку повеќе казина се отвараат, толку повеќе аптеки ќе се отвараат. Знаете зошто, така, нели? Добро утро за следниот гледач. Добро утро. Повелете. Казината се резултат на сиромаштијата. Значи, сите игри на среќа во најсиромашниот период од битко општество на назад да се вратиме, секогаш почнуваат да требат. Зашто народот се така за За жал, за жал, така е. Некој обшедна сума, тука не е во таа категорија, но другите тарат меѓу игле, како што взимат и кредити, но тоа ќе ги хвариме. А нашиот ненадна власт им даде легитимитет на лихварите да работат легално. Значи, со таа легалност народот пропаѓа во долгови. Па после нотарите взимале провизија или ова или оно, ама секој што е сиромаш бара некој чарак. Што не ги оправдувам потребите, дефинитивно, мора да имаме разумност. Овие тешки периоди се уште потешки затоа што се одма владата кога донесе оваа мерка за замрзнување, кажав дека ќе биде контрапродуктивно. Еве го резултат. Значи, ќе немаме производи. Што ќе купуваме? Каде ќе купуваме? Како ќе купуваме? Значи, владата, власта, нема идеја. Они си седа таму, си играат футбол, шахмат, нешто друго мајка пичитераат во работно време и ќе кажат нешто боже работела. Нема издржаност во тоа што го прават, нема логика, нема реални резултати од нивните потеши. И многу апетити бре ова сите за председатели на држава. Многу апетити што е оваа работа. Затоа треба да бидеш и морално подобен и ова сите што ја продадоа Македонија во овие 7 години се искажуваат желба за председателски мандат. Дефинитивно, оваа ненародна власт, како дојде, така и на мускул. Османи не се ответ. Ова му е на Османи лапсус. Зашто викам лапсус? Затоа што тој сите овие 7 години знаеше и работеше за агендата на Бугарија и за својата агенда. Не ме продаде, не ме из, да речам, не ми украдците, не ми крадоте. Ова народна власт продаде се за колку пари, тоа ќе дознаме по некоја година. Затоа што така, дефективно, чиста образот и ова националноста не се продава без. Само луѓето достоинство го прават тоа. Можда е многу љуто и оштро кажано, но така ја го чувствувам. Не може никој да каже против својот народ дека не е македонец и да работи против него, а до вчера си јадел на иста маса и си го почитувал како свој сограѓани. Тоа мислам на Османи, али Ахмети, овој груби и другите.
ја опљачкаа државата и сега ќе барат некој легитимитет и сега ќе барат некој спас од казните што им следуваат. Имам еден предлог да бидат сите на три. Жалам, ве исклучија колегите бидејќи трите минути истекоа, но се надевам дека во следната прилика нема да заборавите да ни го кажете вашиот предлог. Добро утро за следниот гледач. Добро утро, убавите наша денеска си ми поврнак од икона. Да си жив и здрав. Ви благодарам да сте ни жив и здрав и вие повелете. Да се извинувам да се представам комите од Германија. Така, етичко мите од Германија. Повелете, секогаш сте добре дојдени. Па, тама на работа, ако не по своето, каде на друго место. Така. Видите во шо е работа. Јас многу пати цело време како емисиите и кај вас и на канал 5 кувано ми е претисниче. Така да денот губам, ама што да правиме, немам сеќа. Јас не сум тој се да нападјам овај крив, понај крив, но што се однесува до проблемите што се низ нашата убава Македонија јавуваат, то не дозволува да нашиот народ си има живот како што тоа доликува, како што го е заработил, не е тоа зима и граба. Тоа са тие што са на власт, тие го работат од народот. А една грешка ја наоѓам у македонскиот народ, тие знаат и шарената револуција, организираност направи со Сорос. Тоа треба истото да го направе народот, овај наш измачен, опрепастен народ. Стоп со ова влада, крај, покире му, не му даве да работе, гласање или шо ќе биде како. Важно, доста со пљачкање. Па сакате здравство, сакате не срце да го човека заболе, а бре од немане, бре изумре народ, од пуста мака, од пусто немање, од си притисоци. Ја не знам до кога и како македонецто толку чуте, трпе, никој доброто нема да ни го направи, ако ние сами не си го направиме. Ова беше зацртано ше од години да Македонија постои, али народ никак македонец. Е, па не може, драги мои, треба да застанеме на браникот на таквите кодуши и да уништеме све што е лошо што се подметува за мојот македонски народ. Јас сум бил против тоа и сум одел за признавање на сите убави работи за Македонија, а денеска се работи тешко. Е контрапродуктивно за Македонија и за македонскиот народ. Па не може некој да се богате, да не работе, а да се богате, а народот да тупе за леп. Леле, мајко, децата бегале, точно ќе бега триот млад, а тој може да граде, не. Да, токму така, ви благодарам многу за јавувањето. Бега, никој од убаво не бега. Бегаат по достоинство, бегаат по навистина по пристоен живот некаде каде што може би ќе им биде тешко во првите години, но знаат дека ќе имаат услови за живот и дека никој нема да ги манипулира и да ги понижува и уценува. Добро утро за следниот гледач. Добро утро. Повелете. Повелете за темата со рафтовите. Па чекайте, бе, луѓе, до вчера барате да се замрзнат цените. Сега државата ги замрзна цените, па сега зашто биле ратовите празни? Дали ние знаеме што сакаме и дали знаеме ние која предлагаме, нешто која вршиме јавен притисок, на што ќе не идеме? Јас и тогаш и сега ви кажам дека не можете да со начин на смрзување на цените да влијаете во политиката на цените. Туку треба... Ало? Ве слушаме, тука сте? Туку ќе треба реално да се размисли, да се свати состојбата и да се гледа на состојбата реално. Приказката не е само, еве, вчера видовме дека приказката со цените е сега од причина што се е намалено производството. Вие земете, видите, го имаше на друга телевизија, Квантажкиот пазар во Струмица, вие празен.
Па како во таква ситуација нема да ви растат цените? Државата ги заштити земјоделците, дигна царини, се дигнаа цените овдека, затоа што сите условува. Е, сега има дене, утре и утре ќе има реакција, зашто државата укина царини на увозни земјоделски производи, па со тоа ќе го наруши земјоделието, ќе го уништи земјоделието. Дали ме разбирате? Бидејќи сега ќе нападне утре новата мерка, укинување на царините за земјоделски производи. Што се може да се увезе со намалена царина, од сега било 60, сега 10%. Од утре за тоа ќе го критикуваме. Оно со околу дали сотресел овој како го викаат. Ајде не е битен толку. Мислам дека прво треба ние да се отрезниме. Ние сме се уште пијани. Ете видете вчера што се случи во собранието и сега се прашувам како најдоа коалицијски договор за тоа, а не најдоа договор за да си ги намалат платите. Вчера во собранието се понесена инициатива на противпожарните, значи на пожарникарите, од сега државата не ми ги дава платата, а не општините како што е до сега. Е па, како за тоа се наоѓа заедништво за такви предлози, за да може општината поише да троши пари, наводно ќе инвестирала во, не знам таму, приказки за мали деца, а тоа е за да покачување на платите и ограничење од овој буџет, а не може да најдат или не предлагаат мерки за намалување на платите на избраните функционери, сакам да ги прашам сите. Без разлика, еве, опозиција, зашто не најдат коалицијски договор за тоа? Како вчера што се соединија за тоа? Мислам дека ние уште долго ќе бидеме пијани народот и да уште долго ние ќе се занимаваме со некои приказки кој е поголем патриот, се додека не ги прогледаме убаво состојбите во државата и не ја сватиме реалноста. Ние патиме од сваќање на реалноста. Нашата пристрасност кон одредени политички партии ќе ја уништи државата и нацијата, а не државата и нацијата да уништи ни. Ви благодарам многу за вашето јавување. Добро утро за следниот гледач. Ало, добро утро. Добро утро, добро ви Бог дал, повелете. Мене ме чуди зашто овие излиници се страмат да кажат за Бујан Османи што се случило со него. Односно со четворката. Та четворка е Бујан Османи, Маричич, Ковачевски и Пендаровски. Бујан Османи цело време кажував јас дека честита сам Стефанска балистичка Бугарија, нон-стоп. И идеше кај бугарите им кажуваше, кај вас македонци уставот ваш не признава, а нашиот во Македонија признава све. Еве го сега обрачите пука и сега не зна шо како па ќе така да ублажат нешто. Вчера пукна обрачот кај Маричич, па излезе премиерот да брани и кај него пукна обрачот. Кај Пендаровски во Темница негде пукат обрачот. Тие првите беа шо вика, не се припаќа француски договор. Преспа 2-3 дена, се договорија и рипна двајцата, се припаќа. Значи го прав малумен народов, односно државава, сака да е растура. Ама изгледа, вчера кулминација се доби во собранието. Кога рипна и дури прекина седмицата. Ама тој јаничарот има проблем сам со себе. Тој јаничарот, ја не знам зашто припаќа да води седмици угризи, ако знае некој што е то угризи. Нешто изфрлено надвор, да не речам на буништа, фрлено па го зема и ќе кажува нешто таму. Хлеко си маже, застани за клучни работи да води седмица, не тој ше пусти Македонија, ќе те остај на крај од тебе, штракај некој празни работ. За рафтојте. Рафтојте скроз да се изпразат за овој народ. Затоа што и друг пот сум кажал, земјата, од земјата се полнат рафтојте, не се полни од воздухот. Не можам да ги сватам луѓево, што мислат и кај одат и кого подржува. Народов цел там треба да се обедини, да се напред прво државава, па да почнат да копаат батиките во земјата, да се збогати земјава. Затоа што имаме ресурси, имаме како што да живееме. Не знам да ви кажам
джабе ние се јавуваме, зборуваме, ама добро и овие предавници што се јавуваат, ама нешто како да згаснува. Дали осетија ветрото кај дува, па утре треба да се страмат пред своите деца, пред своите фамилии, ќе се страмат. Што глодале, што зборувале? Бе, слушай, државата ни е пред се. Пред се државата. За јадење никој не умрел. Јас знам дека од јадење се... Ви благодарам многу за вашето јавување. Редовен ја наш јавувач, секогаш имате коментари на темите, но иако може би не е моје да кажам, чинам дека ништо не е за джабе и вашите јавувања се разбира се многу важни и битни да се чуе пулсот на народот, да се слушне гласот на народот, па и незадоволството на народот, така да верувам дека сето ова е многу корисно и многу важно да се слуша и да се знае. Добро утро за следниот гледач. Ало, добро утро, Сузе. Добро утро. Ај така, на среќа, малце сум се успела, гледаме и 15 до 7. Викам, како оправдано. Така? Оправдано, точно на време се вклучив се. Како се сега, Фимка? Добро, добро, тика ми малце, така, свежечко надвор, искуче до тараса. Пријатно, доста пријатно утро, да. Пријатно за спијање, за тоа се успава баба Фимка малце. Оправдано. Еве сега за темите. Јас не сикам никому да зборам, ама еве, овој, како се вика, Лупцио, се извинувам, секој под контра од сите. Значи како, навистина, го поздравам преходниот гледач и го поздравам Мите Василев од Германија. Навистина, секој под се јавува многу за македонскиот народ, не жали, како све, шо све. Ние овака, ние онака. Па не може множина да не вика ние овака. Оне живе овде, кој се живе во Германија. Нека се живе тамо со пензионерците, женове, нека се ужива пензионерците денове. Ние овде, како ние, така ние, ти го тераме. Сиромашки, сиромашки, само здравје нека е. Еве, гледам многу теми, има да не грешам нешто. Значи, за османи тамо, бугарите уште барале тамо. Абе, до кого ќе барат бугарите? Они што ќе барат овие нашите, све ќе дадат, знаеш што се вика, човека, како ти рече, ако ти побара, човека, мало прсте, ти ќе му даде цела рака. И ние све и дадаме, што дадам. За ростовите празни, јас што ти кажам право, оти многу-ново, колку толку си има малце дома, све што вака во Балтичка, гледам неќе луѓето бара во стоко мак, јајца немаше, а во кам гледам има се те разборам, зборам към шиите, што е така века приза за јајца, а други работи да ти кажам право, е ти има и по пазарите и све, а што е скапо, скапо, што како што каже преходниот гледач, па да ти кажам право, мора да е скапо, дома под баровите се еме треба, не сабиме нешто срамоте да се ставе конци во дворо, па скапо ни е. Ако ни е скапо, во село никој не работи. Ми ние старите, младите не, нема сметка вика да се работе. Едно време ние сме работеле, се извинувам, се работеле со мојот сопруг покоен, сме работеле, сме оделе од овдека до Неманици, имало сметка, сега нема. Е скапо ни е луѓе, па скапо ќе ни биде. Јако ова влада не ја интересира како се живе и што треба да се направи да се работа ва земја да не расте трња, е тога нема да не биде скапо. Што му возуваме, Сузе, све ќе не биде скапо. Биде ми поздраве на све најдобро. Поздрав, убав ден, све добро. Поздрав до Рапка и до Васка, отидува во Јаши на Сета Петка. Браво, поздрав до сите вас, прекрасни луѓе кои ни се јавувате редовно. Поздрав и од моите колеги во режијата, од сите останати колеги во моментов во Алфа Телевизија. Вие сте секогаш дел од нас и нам тоа многу ни значи. Добро утро за следниот гледач. Ало, добро утро, Сузе. Добро утро. Среќен и убав ден на сите. Среќен, да ни е на сите, така е. Поздрави го секој, макар и да ти е душман. Ти поздрави го со добар збор. А природата и Господ нека оценат кој е добар, кој е лош. Османи се освестил. Не, нас не освестува. Да видиме дека за неговот мандат што работеше за Македонија,
А сега, кога види дека ќе му заврши мандатот и ќе падне, сега ќе вика, ама бугарите ваканака. Срамно за нашата влада, срамно за нашата елита, која учеше, изучи факултети за да не лаже, да не краде, да не навредува. Најмногу страда обичниот граѓанин, страда обичниот работник, страда пензионерот со мала пензија, што никој не го прашува, страда инвалидот, болниот, никој не го прашува дали имаш или немаш, туку се подбива шега уште со тебе. Е, арно му платил Господ, може тебе утре повише ќе ти плате. Секој од нешто ќе замине од овој свет, не може да замине прав и здрав. Рактовите биле празни, се да се испразни, пари да имат, а да нема од кај да купат. Па да видат како е тогаш, се уништи земјоделието, секој жив човек бега, бега макар 3 месеци у друга држава да донесе леп да јаде. И да го произведе тоа, нема да му се плате. Значи го изедоа земјоделецот, го растурија образованието, го растурија медицината, значи се прима секакво. А прима медицинско лице кое не знае како се вика тоа по ваше. Кое ваше наше бре? У која држава живееш бре? Срамно, многу голем срам. Погледајте го министерот за правда. Што кажува? Па не ли го срам, ако не ќе си дал отставка? Зошто? Да се ослободат убиците. Па гледајте у диво населје како се убија осум. Невини полицајци. А какви дојдоа тука да направат скандал, а тие се прогласени за херои, а нашите се сгазени. Значи, македонецот на македонецот му бади очи. Министерката вика, бамаровци штрајкуваат. Сега од администрација, од обвинителство. Што се тие, бамаровци или македонци? Ви благодарам многу и вам за вашето јавување. Му давам збор на следниот гледач. Пауло, добро утро. Добро утро, повелете. Поздрав од телевизија. Благодарам. Поздрав и до вас. Поздрав од телевизија. Алфа, поздрав во Витоката, да ги сите гледачи на вашата телевизија. Благодариме. И ја викам во Османица Остенска. А да видите кој е. Ја не викам дека не тоа се сетува. Понекад ќе почнува сите се сетува. Ова предлог беше, ја гледам на Фейсбук, сега пред малку преди гледава. Уште по самиот пред да се потпише договорот француски, во Русари, тоа е бугарски и македонски, од ова власт. Мицковски им рече дека овие 4 точки да се избришат од договорот, пратениците на ВМРО ќе поддржуваат по сите, што има во парламент, да се работи, пратениците на ВМРО и издава на располагање. Ама тоа не се деси. Нема овие дадоа на собранието, собранието го изгласа тој закон со мастинство македонци. Мислам околу 33 македонци го дадоа. Значи, овој закон е изгласан со мастинство македонци. Тя што бара Ковачевски ода да се смени устав. Но не треба да чутам малко се глата, ако има мозок малко. Тоа мислам дека се 90% се без мозок. Друго, за рафтовите биле празни. Рафтовите се празни, видите што е. Македонија е, може да биде појако Швейцарија, многу пак по веков. Али немаме аграрна реформа во земјава. За млади замина, зошто замина? Зашто овие ги вртаат на сила. Ја имам проклерни случаи на сила, кои пратуват од дуевите, сум пратен да се пратам тебе. И сином ќе работи работа, ова Европа за просветот да вози. Конкретен би ми кажува. Значи, овие ги дркаат со сила народот да бегаат од државата. И да, тој ќе биде празни на стоите. Ние поставите работиме по нешто, а одбора и приголата не се зрагуе. Ласка година е, имамо да ја неки сигуристиња, ласка година имаме антон за слижање.
Годинава нема 200-300 кила. Значи, природата не казува. Дали не мисля тоги от озбора, големи е сили, некои работи пуща. Не стои. Нема ни ябълко, ни крива, нема нищо, нищо, не бите, не нищо. Се е. И зато е скапо. Нещо пресима, додека е угодно, с големи далъци, големи тайни. И зато луѓето разтрои се празни. Негова не треба, че себе се давно да се воведе тази политика, а не сега. От кои дадо на луѓето и кај по стените, кај сега ги на малко стените, това е само, оние си го помнат бюджетот. Тие, само тие работа, тие маркетите работа, другото, никто работа не дава. И они ги имаат пари, и зато им дава да ги катат, тя ви като правят на ноември. После пати ги кажат толкова, тоти им въпият. Ви благодарам многу за вашето јавување, 7 часот и 12 минути. Пред да го вклучиме и следниот гледач, само кратка најава. Од јавно предпријатие Водовод и канализација не известува дека поради уличен дефект од F125 милиметарска на улица Методија Андонов Ченто, во населба Ченто ќе биде прекинато водоснабдување за корисниците од истата улица и во населба Сингелич со намален притисок. Водоснабдувањето ќе биде прекинато од 9 часот и 30 минути па се до санирање на дефект. А исто така една информација за прекин на електрична енергија. Во периодот помеѓу 9 и 14 часот без струја ќе останат корисникот Мебелацевски, корисниците во негова близина на Обштина Карпош. Како што информира Евана, во периодот од 9 до 12 без електрична енергија ќе останат корисниците од дел од улиците Франце Прешерн со куќен број 167, 169 и 165 околу новоизградената зграда на Б и Г во Обштина Карпош. Продолжуваме со телефонските јавувања. Добро утро за следниот гледач. Добро утро, Тузе. Добро утро, Тузе, моја златна. Мулам, што го нема култура. Ви благодарам, ве поздравувам. Култура, интелигенција, не знам како да ви кажам. Е, сега, вапи. Јас ќе се обратам прво до нашата популација од ВМРО за комуне и од СДСМ. Вчера две жени од ТДСМ беше нападната една со неудобни работи, што се искажа на говорнице, од Марис. Друга жена, политичарка, бурсовете, се не свестила од дојот од Трајко Велјановски. Јас се засудам и се мислам, тие се жалат од Османи, од Таля Джафери, од не знам како, постаните наши македонци, жени се како женски пол, понежен, не ги толерираат како политичарки. Да, јас многу ви ја разбирам реакцијата како жена. Само момент, само момент. Ајде. Тварно е многу тешко. Вака сега. Тие двајца, тие двајца. Тие двајца да се богнат на семиски. Во глави нека се бугари. Ние нека не пришнат глава, голема тоа е бугар. А Трајко Велјановски да се пази добро. И више никога не може да кема мене гласам. Срамота. Да се срамете жена. А јас се ја намрувам. Јас не ја разбирав многу нашата гледачка. Револтот го разбирам. После вчерашните случувања вријат социјалните медиуми од реакцији за бакнежот упатен на пратеничката Дафина. И ве молам, не ми праќајте бакнежи, нема ниту јас да ви праќам повеќе, за да немаме незгоди и за да немаме недоразбирања. Се разбира ова, може би е само мала шега од моја страна, но не е за шегување она што се случува во највисокиот дом во земјава и треба навистина луѓето кои седат на тие столчиња добро да се свесни за своето однесување, што прават и дека сето тоа го гледаат луѓе, го гледа јавност, па го гледа и целиот свет и се срам за нашава земја. Добро утро за следниот гледач. Добро утро за сите гледачи на вашата телевизија, сите оние кои што ве следат и кои што не се спалуват, така што ве следат. Би сакала пред се да го поздравам всички ден на срцето и да ставам во најава дека нашите најмлади денеска во Детскиот културен центар, односно тоа што беше порано Карпош, Елинеска улица, ќе имаат програма мултимедијална, би можела да кажам, значи ќе имаат и цртежи, ќе изведуваат точки, ќе имаат електронски презентации. Утре во школка Институтот за едно здравје исто така ќе си го промовира својот дел.
оној кој што секоја година со целата доследност исто така го изпитува на ниво на кое што за оние кои што чуат сакаат да го изигнат на нивото на своето срце, на своето семејство и на здравјето. Како секоја година, така и секој ден. Значи, тоа е една убава работа. И само уште една работа би ја прасвала, гледам дека сликите во однос кои што течат во позадината не се само од Скопје, не велам дека треба да бидат од Скопје, меѓутоа се пележат дека се слики од седните држави. Тоа малку и не го разбирам. Не ми е непријатно да го гледам, рано да потајна, искрена да бидам. Доволно ми е нашата држава и нашата друга да се ја гледам. Ве поздравувам најтопло, отворени сте секој за соработка. Ви благодарам бескрајно, ви благодарам особено за првите информации кои што ги кажавте, каде што ќе можат граѓаните да дојдат со децата и да присуствуваат на тој настан. Исто така ви благодарам и за тоа што ни кажавте, што ви пречи. Нам ни е исклучително важно да ги слушнеме вашите ставови и размисли од другата страна. Што ви пречи, што вие би промениле, што ние би додале за да може да биде добро за сите, за да имаме вин-вин ситуација и за да може се разбира да ви е најпријатно да останете на нашата фреквенција. Ке го разгледаме вашиот предлог и ке се обидеме да вметнеме кадри од целата наша прекрасна земја за да бидеме задоволени сите, бидејќи имаме толку многу убавини низ Македонија што треба да ги гледаме и треба да ги посетуваме наместо да копнееме, да патуваме некаде надвор во странство од земјава. Добро утро за следниот гледач. Добро утро, Сузе. Добро утро, Бабароска. Како сте ми? Не да вам бакнеш, не смеам. Не смеам бакнеш и повеќе. Не бакнеш да ми праќаш и ја не смеам да ти пратам. Никако. Забране тоа е. Како сте денеска? Уше ова фалеш во парламенту да го видиме. За жал и тоа го видовме. Не видовме и во на крајот веќе капак. За жал. Срамота. Сузе, јас тите теми не ги слушав, ама вај последната ја слушав. Што би промениле? Еба, за да биде добро. А ми промениле ваа влада да го снима таму од парламентот. Да дојде друга, ако е како иста, и тај да го снема. Да дојдат прави луѓе у прав смисал. Замислат малку и за народо. Секој човек мисле прво за себе, после за другиот. Али, од прилике, горе-доле, еве јас, например, ќе не кажам, за ВМРО, не се и тие може китка за НАУ. Али ипак, еве, на просто ќе кажам, од тилјадарката ќе земат они 600-400 на нас ќе разделеа. Овие 5 години не дојдува да не праша дали сме живи во Орман. Све живо се уништи. И Дрвце и све, многу пати го кажам тоа, да не го повтарам, так? И затоа, за да се измене, да се заменат они, да дојдат прави луѓе на местото, да им се одземе све што земале од нашиот грб и да се не у затвор да идат, да се истерат од Македонија. Тоа е од моја страна и Македонија има да цвета и да биде Париж. Ние сите грабат, не Бугарија, не Грција, да не кажем уште кој други, знаат тие сите кои грамат од тука, и пак имаме, и пак имаме. А за пазарот, малку да кажам, дека е многу скап, и продавниците што? Искочува Кочевски и кажува, тргнавме напред, идем во Европска унија. Па зар само Европска унија е животот на Македонија? Па како е... Дојде вчера сигме од пазар, еве да кажам обично, першо се десе. 4700 дал за 3 торби, а дававме по 2800. Каде е животот сега, каде беше порано? Па ова срамота што се прави, ништо не е поевтинето, све лажат. Ја не идам на пазар, сино донаса,
ама гледам ја по торбите колку даваме. Е, сега, Сузе, привидете е слободна тема. Ја прво ќе се извинам, а после ќе кажам една моја сторија. Дојде Томче од Ново село кај мене снимаше и ме уцели. Ако не дадеш два картона јајца, нема да се пуштам. Му дадов и пак не ме пушти. Срамота. Срамота со такви уцени за секој еден што си дозволува да ве оценува дека ако не му дадете нешто, нема да ви го пушти снимениот материјал. Не ве разбрав добро, но мислам дека знам зашто станува збор, како и да е, не е убаво и навистина не е коректно тоа да се прави. Добро утро за следниот гледач. Ало. Добар ден, повелете. Добро утро. Добро утро. Сузе, добро утро и се најубаво ти пожелувам. Благодарам многу. Стварно, вие, Алфа, сте најгледаната телевизија во светот. О, благодарам многу. Не, Сузе, ти си од Бог падната. Стварно, не знам со оваа држава што ќе биде. Македонија, македонка сум јас. Не може да бидам бугарка или гркинка. Како може тоа? На грците името да ми го сменјава. Зошто да ми го сменат? Северна да бидам на личената карта. Зошто? Јас сум македонка, бре, луѓе. Бе, треба да сва... Они како учени, кобежаме, они не се изгледа учени, не се писмени изгледа. На Вујко, на Чичо и на Батача, на Пикани таму. Срамота е во што го прават. И во парламентот, како се понашаат. Па тоа ли е сине премиер или вице-премиер? Да се понашат према дафинка така. Тоа не може, ја не го одобрувам. Тоа сине треба и да се казни таков човек. Ми извини вака, немој да ме сватиш погрешно. Како тоа? Они ги качуваат цените, они се прават. Па нивна ли е земјава? Па на цел македонски народ е. И се некој ги бране, некој ја слушам таму. Мислиш, не сум толку будала. Па греота е, бе, луѓе. Македонија е во АБЕ. Ништо не е направено, ни патишта, ни се живо и диво испустеа. Од која си отиде ВМРО, они се наместија и се испустеа. Цела Македонија испустеа. Европа, која е таа Европа? Што ќе ми е Европа мене? Зашто ми е Европа мене? На питачки сарто не дотера, пензиите што не ги качне таа, што е министерката. Доста биле 6%. Бре! Ами она нека се смениме ние, ајде, со пензијата и платата, наизине, па да видиме како ќе живеем. Она. Ама убаво и е неизвестине, 78% качено, а на народот 6%. Срамота е воа што се работи. Греота е. Народ го ставија на питачки стап. Да оди сине на постари години, одат по тутуни да берат и по лозијата наму. Па ја знам, му имам колешки, со штите трчаме, работиме да... Земеме едно динарче. Срамота е воа што го работат. Не им е срам. Нека одат они на нива да видат како е. Како се бере тут, како се бере грозге. Како се врзуе, че. Ама они сине сите се со полни джепови, а ние со празен джеп. У продавница се е лага сине. Ништо нема цимбрато, ништо. Тоа треба да им е јасно на цел народ. И вој народ, ако не се дигне цел народ, да знаеш дека ние ќе бидеме на питачки стап. И Македонија, ама ако дојде ВМРО, јас мислам дека Македонија ќе стане. Ако вие останат, тоа е сине тешко нас. Извини вака што кажувам, немој да ме сватиш погрешно, не знам како ме сваќаат луѓето, ама народ спие, не стануе. Сите кјутат, изборуваме на телевизија. Абе не на телевизија, ќе спаднеме што... Па мора еднаш да изедеме стап. Ви благодарам многу и за вашето јавување. Мислам дека тука ќе направиме малку прекин со телефонските јавувања. Има една убава информација која што сакам да ја споделам пред да ги побараме и контактираме нашите пријатели во Автомото Сојузот. Денеска во Ресен се слави јаболкото. Знаете сите вие дека нашето преспанско јаболко е познато ширум светот и денеска во Ресен започнува 19-тиот поред преспански јаболкобер.
Манифестација која традиционално се случува во овој град со символично откинување на првото јаболко во рамките на манифестацијата Преспански јаболкобер денеска во Ресен официјално започнува годинашната берба на Преспанското јаболко. Традиционално секоја година се одржува непосредно после верскиот празник Крстовден. Прекрасна можност за сите вие кои што може би сакате да патувате некаде, да го посетите Ресен, да присуствувате на овај убав настан, да пробате од новата сезона на јаболка, кои што се на вистина неспоредливи и не можат да се споредат со ниедно друго јаболко во нашава земја, па би рекла и во регионот, и да бидете дел од оваа убава 19 годишна традиција. Тука е некаде вистинско време да се вклучиме во инфоцентарот на Автомото Сојузот и да слушнеме каква е состојбата на патиштата, на граничните премини, дали може би некаде има прекин, дали може би некаде има застој или блокади. Знаеме дека барем во главниот град, она што се случува деновиве, ги измести од коло се граѓаните кои што се во сообраќај и мораме да бидеме информирани навреме пред да заглавиме во некоја слепа улица или може би некаде каде што е блокиран сообраќајот. На линија ова утро го имаме Дамјан Андреевски. Добро утро, среќен ден и повелете со најновиот извештај. Добро утро, ви благодарам. Сообраќајот на државните патишта из утринава се одвива непречено и благодарение на поволните временски услови, постови, коловози што се однесува до интензитетот на сообраќај надвор од градските средини, бележиме умерена фреквенција на возила. Додека пак за гледачите кои планираат денес да патуваат надвор од државата, да ги известиме дека на граничните премени од македонска страна за сега нема никакви подолги задржувања за влез и излез од државата, освен се разбира оние стандардни предвидени за граничните административни работи. Како секогаш, Автомото Сојузот на Македонија препорачува прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација и се разбира внимателно правување со возилата, особено на патиштата кои минуваат низ котлините и клисурите, каде имаме можност од појава на посетни одрони. Ова посебно се однесува за делниците Катланово Велес, Маврово Дебар Струга, Виница Берово и Кочани Делчево. Дополнително, апелираме за зголемена внимателност при патување на патниот правец Скопје кон граничен премин Тваце, каде поради санација на тунелот на овој патен правец, сообраќајот во истиот се одвива најизменично и истиот на самото место е регулиран со соодветна светлосна сигнализација. Апелираме истата строго да се почитува. За вакви истични информации, гледачите како и секогаш може да не добијат на бројот 1-55-55 или на бројот 1-96 доколку имаат потреба од помош на пат. Накратко, тоа би било се од Автомото Сојузот на Македонија за ова утро. На некои патуваат им посакуваме безбедно чувство со обраќаот, а вам пријатен работен ден. Ви благодарам многу, пријатен работен ден ти посакувам и вам и на целиот тим кој што будно 24 часа на ден работи. И среќен пат на сите оние кои што овој викенд некаде ќе отпатуваат поблиску или подалеку. А сега се селиме, го шириме кадарот и одиме во другиот дел од студиото каде што имаме гости. Добро утро и најтопол поздрав за нашата колешка Слободанка и нејзиниот гостин Илија со кој што ќе танцуваме ни следните минути и ќе говориме за предстојното првенство во латино танци. Јас се радувам секогаш кога имаме вакви гости, вакви теми кои што барем малку не одвлекуваат од ова наше навистина сиво секојдневие. Слободанка, предпоставувам дека и ти ќе уживаш во овој разговор. Да, така? Јас веќе и уживав додека нели чекавме да започнеме тука званично, да кажам, со нашиот разговор. Си поразговаравме за оно што преубаво нешто ќе се случува кај нас, Македонија, да биде домакин на светското првенство во латино танци. Сузе, добро утро до тебе и добро утро до сите наши гледачи. Така, добро утро. Ке ми дозволиш на почеток да прашам Илија. Илија, јас како аматер во танцот и како љубител на танцот, имам едно мислење дека ако партнерот добро знае да ме води, не е важно колку сум јас спретна во тоа, дали сум во право или не. Добро утро, најпрво ви благодарам за поканата. Прекрасна атмосфера кај вас во студиото. Благодариме. Да одговорам на прашањето, партнерот да, е тој што води и поголемиот задача
е на терет на партнерот, но нормално и партнерката треба да ги знае елементите, да знае да танцува, но голем дел се подпира на партнерот. Да, како што и во животот, нели, ако жената нема партнер за да може да се подпре на него, тогаш така, навистина... Тоа е обострано. Да, тоа е обостран. Партнерството нема долго да трае. Сузе, со оглед на тоа дека ти си наш веќе печат имаш и во што се однесува за музиката како наш естраден уметник и водител и танцуваш, затоа што секогаш си со музиката, верувам дека многу убаво танцуваш. Да, јас непрестано танцувам, но навистина многу е важно тој од другата страна да ја води играта, да умее да ја води играта како што е тоа ни животот. Повелете, јас ќе уживам во вашиот разговор. Секако, Сузе, доколку ние кога разговараме имаш некое дополнително прашање, тука сме нели сите заедно во студиото. Ќе се вклучам, да. Повелете. Илија, еве уште еднаш и од мене, добре ни дојде и навистина да имавме можност и ние двајца да си поразговараме за ова што навистина преубаво нешто ќе се случува кај нас во Македонија. Јас дури кажав можеби звучи малку нереално, но и текако е реално. Затоа што светско, не европско, балканско и слично, туку кој се одржи светско првенство кај нас во Македонија и тоа на латино танци. Како успеавме да го возможиме сето ова? Така, значи, ние двата танцови клубови кои го организираме во светско првенство и дебити Брекалек, имаме долгогодишни искуства со организација на танцови надпревари и манифестации. Нашиот познат надпревар, меѓународен надпревар Dance Off веќе постои десетина години и од 2018 па наваму почнавме да се пријавуваме на да кажам оглас тендер за организација на светски и европски првенства кои светската танцова федерација IDO доделува можност на оние кои нудат најдобри услови. Ние... Како им ги понудивме најдобрите услови, тоа многу ме интересува. Тоа зависи од многу фактори. Колку организаторот има нормално организационни способности, колку градот во кој се одржува има капацитети за хотели, да се посетат туристички места, колку аеродромот е достапен, има доволно дестинации за да се стигне до Скопје, а ние и така имаме добра конекција со цела Европа и со светот и тие се едни од предусловите за да добиеш шанса да организираш. Да. Веќе кога ќе добиеш шанса, една шанса да организираш и сите се задоволни како официалните лица, така и што е најбитно и надпреварувачите и танчерите, потоа е многу полесно да ја добиеш таа шанса, бидејќи веќе искуството покажува дека сте добри во таа организација. Одлично, навистина, и пофалби за вас и како наши танцови, да кажам, групи, затоа што, како што кажавме, сето она што и предходно сте го организирале, навистина е за оценка 10. Да, да не бидеме многу скромни. Сите се задоволни, сите се задоволни и затоа и сме добиле сега шанс, добиваме шанса за прв пат да организираме светско првенство. Е, сега да кажеме точно кога сето ова ќе се организира, на кој датум, како почнуваме подготовките и сето она што ќе следи. Така, подготовките веќе се во тек, да кажам при крај, од 6 до 10 ноември во хотел Александар Палас во конгресните сали ќе се случува светското првенство во латино танци и истото ќе биде поделено на 4 шампионати. Значи имаме не е само една категорија на која се учествува, нека имаме 15 различни категории кои надпреварувачите од целиот свет ќе имаат шанса да... Не се ни малку категории. Да, не се малку и истите тие категории се поделени и по возраст и по дисциплини, така да има навистина има што да се види, има... Ке можеме да се дојдеме и ние, така? Да учествуваме, односно како публика и да уживаме. Вие ќе специјална покана за... Да, со задоволство верувај. Да го погледнете на преварот секако. Публиката ќе може да си купи карти на самиот влез на конгресните сали, а надпреварот ќе трае тие 5 денови, од 6 до 10 ноември, од раните утрински часови до вечерните часови. Значи, минимум, секој ден по 12 часа ќе трае надпреварот. Но вие тоа се тоа можете физички да го издржите, со оглед на тоа дека секој ден вие тоа вие токму такво, нели? Да. Со танц. Нормален ден за нас. Како е да се живее со танцот? Јас секогаш кажувам дека танцот е благослов. Сите оние кои се занимаваат со тоа што го сакаат, се благословени, а би можел да кажам дека не повеќе од 10% кај нас, особено луѓето го работат тоа што навистина го сакаат.
Така да се живее со тоа прекрасно, да. Така. Меѓутоа кога јас еве лично кога ги гледам латино танчерите, поготово нели еве припадниците на посилниот пол како што впрочем кажа, еве можеме и да погледнеме како изгледате грациозно, како сето тоа изгледа волшебно и магично, како од некоја бајка да излегувате, така да кажам. Навистина е фасцинантно за око, исто така убава. Сузе, ке се согласи, прекрасна музика за слушање. Прекрасна музика, да. Уникатна. Кои движења ги има, да. Само да. Во моментов. Јас сакав да искоментирам, а е воедно и да го прашам, Илија, следејќи ги сите овие двојки, латино двојки низ годиниве, бидејќи едната моја ќерка посетуваше кратко време латино танци, доста е променет трендот на костимографијата, на облеката која што се користи, особено кај понежниот пол. Мислам дека овие нови трендови, нови времења донесоа една многу поголема слобода во начинот на кој што се подготвувате за настап. Во право ли сум, Илија? Така е, така е. Видете со како поминува времето, излегуваат нови трендови. Ги нема овие стандарди повеќе. Да, стандардите се менуваат во секој поглед, во секоја сфера, нели, во живот и во работата, особено во танцот. А она што би сакал да го нагласам е дека, како што кажавте за машката популација, нормално се знае дека машкиот пол е многу помалку присутен во латино танците, токму затоа и се раѓаат нови категории, како категориите кои ние сега ги промовираме и ќе постојат на светското првенство. На девојките кои танцуваат латино не им се потребни партнери. Танцуваат сами во како дуо. Што сега имавме можност, ајде да вратиме повторно видеото да го погледнеме, па може и да го искоментираме. Каде е ова снимено, кога се снимаше ова? Ова е снимено во центарот на Скопје, прекрасно. Да, во центарот на плоштад пред некој месец кога беше најтопло, мислам дека тука 40 и нешто степени беше и девојките. Но за вас не представува никаков проблем. Ова е промо видеото за за светското првенство кое моментално се емитува низ целиот свет во сите држави. Сите танцови федерации го промовираат. Професионалците тоа не се ни забележува како што професионалците играорки и играорци носат тешки волнени униформи, носи на плюс 40, така и кајве станчерите, тоа е сосема минорно кога станува збор дека треба да го дадам најдоброто од мене. Браво, секој. Тие се физички активни и физички се спремни, не се како нас тука вака да се седиме по неколку часа, меѓутоа можеме после да бидеме. Слободанка, нели? Да. Можеме да бидеме активни. Еве, доколку јас и Суза сакаме да запишеме латино танци, што треба да сториме? Само да си има желба. Желба. И колку време ќе ни е потребно, еве, вака, отприлика? Тоа знам дека зависи индивидуално, меѓутоа сигурно дека постои некоја временска рамка и за тоа. Временска рамка зависи што е целта, што сака да постигне. Да знаеме, доколку да играме сака да ги научите основните во латино танците, доволно се 3 часа. Знаеш како, одно што го споменавме, кога кажавме дека за припадниците, да кажаме, на машкиот пол, мажите и вака, дека не толку многу пројавуваат желби за латино танци, јас мислам дека веќе тоа не е така, со оглед на тоа дека сега, ако го отворам телефонот, можам да најдам на повеќе видео записи и снимки како се игра, така, нели, малку да привлечеме повеќе внимание на токму латино музика и со оние движења кои ги имат. Машката популација касно се освестува дека латиното е добро за машките, бидејќи привлекуваат со танцот, така е, и да. Тоа, но тоа се прелева во часови за социјални од социјален аспект, односно не се професионални, него од аматерски аспекти, тие танцуваат за да научат и да се социализираат повеќе. А јас ова претходно што го зборував е дека од надпреварувачки аспект многу помалку има машки во танцот од порано. Така. Ајде сега повторно да се навратиме на она што ќе не очекува, значи од 6 до 10 ноември светското првенство. Кажавме една фасцинантна бројка која што ќе пристигне тука во Македонија, во Скопје, што значи дека ќе имаме и многу туристи со еден збор, кажано, покрај тоа што се и учесници на надпреварувачи. Веќе потврдени надпреварувачи пријавени се 2000, над 2000 надпреварувачи од 25 земји од светот. Нормално, поголемиот дел од земјите се од Европа, но
Секоја година работиме на тоа да се поголем број на држави привлечеме, како што напоменав, ние... Имаме ли држава од каде што произлегува латино танцот, кој што ќе учествува? Имаме Шпанија, ние учесник. Чекам информација од Мексико, дали ќе... Ги освојуваат секогаш првите места или не мора воопшто да значи? Не, не мора да значи. Ете, така, нема, да. Значи, од каде потекнува танцот, изворното место нема значење, бидејќи со целата глобализација и популаризација на танцот во светот, има многу таленти во секоја држава. Децата се стварно тие што на вистина работат и тренираат, се прекрасни. Имено ние, како држава Македонија, имаме двократни светски шампиони во латино, имаме светски шампион во хип-хоп и светски шампион во балет. Не, ете, така. Така да имаме огромен потенцијал. Само треба ние, македонците, се знаеме да си играме, така, без разлика дали тоа се работи, како што споменаа Сузе. Без разлика во какви времења живееме, се ние супер, си танцуваме. Можеме да играме и да пееме. Јас тука некаде би го запрашала, Илија, едно време, кога на голема врата почна да се зборува за депресија и анксиозност, танцот беше една од првите терапии кои што ги препорачува. За да се, така, да се биде тоа надмине, што поисцелително, да се надмине, и многу луѓе навистина излегува од едни тешки психолошки состојби во правилност. Така е, танцот има терапевско дејство, односно ја изнесува целата негативна енергија, ве полни со позитивна енергија, бидејќи тоа е музиката, да. Со самодоверба, нормално, кога се дружиш и се социализираш со други луѓе, тоа ти дава позитивна енергија. Немаш време да размислуваш за она за што кое те оптеретува во животот, така, се опушташ. Така, од друга страна, психофизичкиот развој на децата е феноменален со танцот, има големи бенефиции. Значи, од која годишна возраст можеме да започнеме со латино танци, ако сакаме и сега можеме? Ние работиме од 4 годишна возраст започнуваат. Има танцови студија и балетски студија кои работат почнуваат од предходно. Но според нас 4 годишна возраст е идеална за да се почне со танц. И повторно ќе се навратиме на светското првенство. Земјите, ајде да ги споменеме. Кои се ќе види Македонија? Во Македонија ќе дојдат потврдени се сите балкански земји. Данска, Норвешка, Финска, Италија во најголем број. Од Италија ќе има, тие италијаните секогаш имаат голема бројка, над 400 напреварувачи ќе бидат присутни од таму. Германија, Шпанија. И се многу добро латино танчери. Да. Да, тие се едни од најдобрите. Најдобрите, како знам, така. Понатаму Шпанија, како што напоменав, Франција. Може би некој го заборам, Сингапур. Браво. И така натаму. За гостите, добро, како и да, имаме многу земји. За гостите кои што ќе ни бидат тука, имаме ли некоја програма да ја запознаат Македонија покрај сето она што ќе имаат можности да учествуваат? Така, сигурно, дека постои. Тоа ни е еден од поголемите адоти ние кога организираме надпревар. Конкретно на сите гости наши им даваме можност да дегустираат традиционална македонска кујна, да погледнат знаменитости, некои дури и организираме за некои тури да го посетат Охрид, да ги посетат тие наши поважни знаменитости кои постојат. И поготово европските, скандинавските земји многу ја сакаат Македонија. Имаме наши пријатели кои секоја година и приватно се враќаат и доаѓаат на одмор. Тоа ќе беше и следното прашање. Да, сигурно тие потоа се привлекуваат и останати можеби нивни фамилија или пријатели, како и да е, да се вратат во Македонија и повторно да ја посетат, со оглед на тоа дека финансиски кај нив е тоа повеќе овозможено, така, и можат кога сакаат. Од 6 до 10 ноември кога ќе биде настанот, сите Скопје ќе биде преполно, тоа ќе можете и сами да го забележите, сите хотели се веќе букирани, сите се зафатени. Тешко ли да се организира ова вака без помош, со помош и така натаму? Би рекол без помош, затоа што помош за жал немаме некоја особена од државата и од институциите. Се надам дека тоа ќе се промени во иднина, бидејќи навистина сериозен број на туристи каниме и доаѓаат кај нас, значи бројката е 4 до 5 илјади туристи во текот на цела недела.
Значи не е еден или два дена, него цела недела. Како што кажавме, потоа може да се привлечат и останати, затоа што тие кога ќе се заминат во своите домови, раскажуваат каде биле, што виделе, што почувствувале, каква е енергија и слично, каква е Македонија и ќе сигурна сум дека ќе имаат навистина прекрасни спомени, поготово со вакви организатори. Така е, ви благодарам. И категориите ви сакала, само еве имаме уште минутка, ми кажуваат од режија, Сузе, доколку сакаш уште нешто да прашаш слободно. Сакам. Да, повели. Сакам да прашам дали за нас 50 плюс кои што сме вака во таа возрастна категорија е танцот пожелен, односно дали е дозволен бидејќи може би имате старосни граници. Нема старосни граници, секако дека е дозволен. За немам амбиции, Илија, меѓутоа за аматерски зошто вака... не постои старосна граница. Може не се може да сме го запознале талентот. Никогаш не е касно. Ти благодарам многу за подршката. Значи нам ни преостанува да си се запишеме и да Сузе, јас како што можам да забележам, еве, сигурно дека Илија ќе се согласи со мене, ти навистина имаш физичка градба вака токму за латино танци. Ти благодарам, Слободанче, па ти имаш точно па облини за танцот, бидејќи жена без таа сензуалност и облини, на вистина во танцот, што би барала таму, Илија, тали, не ли? Да. Се согласувам. Благодарам, Сузе. Благодарам, Илија, доколку нешто подзаборавивме, е важно да се спомене токму за светското првенство кое ќе се одржи, повели за да ги искористиме последните. Кажам дека сите кои сакаат нешто повеќе да дознаат за светското првенство и за сите надпревари и ивенти кои ние ги работиме, може слободно да ја посетат веб страната dance.mk. Ето, толку кога нешто сме. Dance.mk ги има сите пропуштила важни информации за сите настани кои ги организираме и кои ќе ги организираме во иднина. Ви посакувам многу голем успех и драго ми е и мило ми е што во Македонија ќе се одржи токму едно вакво светско првенство, а и за италијаните со оглед на тоа дека во живо сум ги гледала, не тука надвор од Македонија, тоа е нешто навистина фасцинантно, меѓутоа и ние македонците, поготово со Илија, сме рамо до рамо така со италијанците. Така благодарам, секое добро посакувам, успешно светско првенство и така да сега ќе се продолжиме со останатите содржини и ги препуштам на мојата драга колешка. Така е, ние македонците може би можеме и подобро од италијаните, ама не сме пробале, но затоа еве ќе пробаме. Илија, благодарност голема за овој убав разговор и за тоа што отворивме ваква тема рано наутро, а сега сакам да ја поздравам нашата Ивана која што ја имаме на линк од улица Македонија. Во тек се деновите на медот, на македонскиот мед и таму е навистина прекрасно жолто, златно, медово и многу повеќе од атмосферата ќе ни долови Ивана. Добро утро, Ивана. Добро утро, Сузе, до вас, до сите во студиото и до гледачите на Добро утро секое утро. Како што спомена ти, од вчера започнаат денови на македонскиот мед, токму овде во центарот на главниот град, на улица Македонија. Па на сите љубители на медот, сите посетители ќе имаат можност да ја посетат оваа манифестација се до недела до 1 октомври. Кога сме веќе кај медот, да ве подсетиме да не заборавите ова утро да си ја земете дневната доза на мед. За се она што ќе имате можност да си земете, да си набавите, да пробате на овие денови на македонскиот мед, ова утро ќе разговарам со долгогодишниот пчелар Христијан Аврамовски. Христијан, ќе ти посакам добро и убаво утро. Добро утро и од мене на гледачите на Алфа телевизија. Во едно да ги поканам да ја посетат манифестацијата и да вкусат природен мед. Христијан, овде гледаме дека навистина има многу мед, односно мед во изобилие и исто така пчелни производи, но каква беше на оваа година за медот и за пчелите? Да, вака, почнувајќи на оваа година, почетокот на оваа година беше лош за пчеларите, значи ние очекувавме дека ќе биде катастрофална година, но потоа се подобри условите и успеавме да извадиме нешто мед кој да кажеме задоволително е, значи за нашите услови што ги имаме и сме во глобала задоволни од пчеларите. Има локации кај што има повеќе мед, има локации кај што има помалку мед, така да во глобала сме задоволни. Има ли идеална локација, Христијан, во на подигмето на нашава мила земја, каде што е идеално место за да се чуваат пчелите? Да, мислам дека нема баш идеална. Мораме ние да се бориме да ја бараме таа локација каде. Низинската паша ја бараме на пониски места. Немаме баш такво место ние кај што би имале две паши да ги фаќаме во годината. Затоа ги селиме ние пчелите и сме во потрага по мед, повеќе викаме со селење. Што значи преселбата на пчелите за самите пчели? Колку време има потребно на нив за да се адаптираат?
Па не им е многу потребно, значи за еден ден веќе они се адаптирани. Преселбата значи од низинска паша, значи кажуваме 200 метри надморска висина, која фаќаме првата паша, тоа е ливацката, багремовата паша, ние тогаш ги развиваме добро пчелите и носат принос на ливацки мед. Потоа се добро е развиена и планината, ги носиме на повисока паша, тоа е 600, 700, 800 метри висина, кај што веќе имаме планински мед. Тоа е вториот дел од годината, ние го викаме, и тоа е потрага по мед, ние по нашки кажано, по кепчеларите. Да, вчера започнува традиционална веќе манифестација, која што по 19. пат се одржува токму овде на улица Македонија, денови на македонскиот мед. Што може се да најдат овде посетителите, да вкусат, па секако и да си набават? Така, да. Почна вчера во организација на Пчеларското здружение Матица оваа манифестација, која се одржава 19. пат поред. Благодарение на сите учесници што се присутни од цела Македонија овдека. Се што може да се најде, може да се најде прво мед од цела Македонија, од сите места на Македонија. Може да се најде матичен млеч, може да се најде саке, кој сака природно, може да се најде прополис, полен, восок, се што постои од пчела, перга. Има ли заинтересираност, Христијан, од страна на посетителите покрит сите оваа економска криза која што имаме во земјава, па нели на светски рамки? Имаат ли луѓето волја, па и буџет за да си купуваат, да се снабдуваат постојано со мед, затоа што медот е оно нешто кое што се користи буквално 12 месеци во годината? Така, да. Значи, волјата за живот, јас би рекол, за здрав живот е голема кај секој граѓанин. Секој граѓанин има доволно средства, 600 денари да се оддели, да се купи една тегла мед искрено, која се јаде месечно, може би да кажеме. Една тегла некој јаде и повеќе, што е тоа и добро. А да кажеме околу економската ситуација, затоа и ние пчеларите, бидејќи оваа година беше една, да речеме, не беше толку лоша година и се донесе одлука да цената на медот не биде да кажеме многу висока, 600 денари да биде пристапна. Има некој што ќе се го продава медот и 700 и 800, значи тоа е индивидуално право на секој колку ќе се го продава. На оваа манифестација медот е 600 денари, медот е испитен од агенција за храна, значи со 100% можеме да кажеме дека медот е овде 100% природен. Така, Христијан, јас сум долгогодишен пчелар, па верувам дека и многумина луѓе, така што може би никогаш се подразмислувале дали се сакаат да одлетуваат пчели, односно нели да се купат пчели и да почнат да ги одгледуваат. Каков е животот на еден пчелар во Македонија? Со какви се предизвици се соочувате вие пчеларите? Па вака, најпрво да живееш со пчелите, треба да ги сакаш пчелите, да сакаш природата. Ние се соочуваме со предизвици со климатските промени. Значи, тоа ни е еден од најголемите предизвици, кога овакви климатски промени имаме. Сега, да кажеме, за месец септември е премногу топло, за месец мај премногу ладно. Ние тука ни се нас проблемите на пчеларите, зашто кога имаме главна паша, ни изостанува. И тука е намален приносот, огромна работа, ние да можеме да ги оспособиме пчелите, да им направиме нега, да речам, за да ги одржаме во добра кондиција, да може да ни дадат принос на нектар, зашто секогаш пчелата кога е оставена сама на себе и ако има климатски промени, она се соочува, но многу, многу тешко, многу тешко. Значи, затоа сме ние тука да можеме да направиме промена. Ако гледаме дека таа локација не е добра, ние ќе ги преместиме пчелите, ќе ги ставиме во подобра локација, кај што има подобра микроклима. Например, да кажеме, не можеме се да го земеме источниот дел со јужниот. Јужниот дел не е потопло, знаеме, ако е поладно, ќе ги селиме на југ. Тоа сме ние тука за да можеме да ги одржиме пчелите во кондиција, за да дојдеме до природен мед. Да, кога споминавме веќе природниот мед, тука нели се е 100% природно, но честопати луѓето се наоѓаат изманипулирани кога ќе набават нели одреден мед, велат ова не е природен мед, ова е некоја мешавина, нели како да препознаеме дали медот е добар и природен? Вака, најпрво е можеме да покажеме. Најпрво, значи медот треба да има хемиска анализа направена од агенција за храна. Тоа е одобрение секој пчелар треба да има. Ако пчеларот е регистриран во агенција за храна, мора да го поседува тој број за одобрување на објектот. Вториот дел кажувам испитување во институција која е одобрена од АХВА. Е сега, по мене медот најдобро се оценува по вкус. Значи природниот мед е
вкусен, вкус кој не може да го смени никој. Значи, нито еден фалсификатор не може да го смени природниот мед, може само да направи некоја сличност. Природниот мед си останува. Пак ја кажам, значи, медот како мед по хемиски состав може да го испита само лабораторија. Затоа, кој ќе купат од пчелар и е регистриран во Агенција за храна, има одобрение за објект за продажба од кукен прак, тој пчелар треба да има гаранција дека медот е квалитетен. Доколку се сомневаат во дека не е квалитетен, има институции кои што може да се обратат и да ги прашаат, да видат што е работата или да се побараат друго мислење. Значи, медот што се продава на улица Македонија мора да е 100% природен. Да, еве, тоа е гарантирано, нели, сепак со подписи, со доказ од Агенцијата за храна и ветеринарство. Христијан, ви посакувам уште една успешна манифестација да имате и секако многу посетеност на ова 19-то поред издание на Денови на македонскиот мед. Ви благодарам и на вам. Уште една ше користам оваа прилика да ги поканам сите гледачи на Алфа телевизија, сите гледачи што не гледат да дојдат да вкусат природен мед. Не мора да купат, битно е да вкусат. Така е, битно е да се проба, затоа што на вистина има неколку видови на мед, токму овде на улица Македонија имате можност се до недела до 1 октомври да ја посетите оваа манифестација. Покрај тоа што има неколку видови на мед, има и секако разни видови пчеларски производи, кои што и тоа на како ни се потребни посебно во овие есенски денови. И благодарам, Ивана, на вистина прекрасна е атмосферата и од овде се забележува. Верувам дека и многу граѓани ќе ги посетат штандовите. А ние од овде студиото, по кратката пауза за реклами, се враќаме назад на содржините. Осум часот и 16 минути, време е за една минута хуманост. Всушност, имаме апел за помош на 27 годишниот Алпај Муфти од Охрид, кој настрадал во сообраќајна незгода и сега се лекува во приватна болница од Скопје. На линиите кои што ги гледате на екранот можете да донирате симболична цена од 100 денари за нас малку, но за него многу, доколку сите дадеме придонес, навистина ќе помогнеме во закрепнување на ова младо момче. Ете така, нарите прилогот кој што го направи нашата колешка Ивана, разговараше со една млада и успешна пианистка Ана Велиновска, која што ги освојува светските пианистички сцени и навистина е задоволство да се чуе многу повеќе за неа од прилогот кој што го направи колешката Ивана. Ова утро, во добро утро, секоја утро, ве запознаваме со девојка која што професионалната кариера и животот ја водат да живее во Швајцарија изминативе 4 години. Таа е пианистка, истражувачка, изведувачка на класична музика. А на моја огромна чест и на задоволство, можам ова утро да кажам дека со задоволство ќе ви ја представиме Ана Велиновска. Ана, ќе ти посакам добро и убаво утро. Добро утро, ви благодарам многу за поканата и за прекрасната најава. Да, впрочем, јас сум. Мојата дејност се наоѓа на пресекот помеѓу концертната дејност и научно-истражувачката дејност. Јас сум пианистка, специјалистка за современа музика, а сега веќе и докторант истражувач. Магистрирав во Швајцарија, а сега сум докторантка во Белгија. Ви благодарам уште еднаш за поканата. Да, животот те тера, односно твојата професионална кариера, нели, покрај тоа што еве тоа што сакаш да го истражуваш, тоа што сакаш да го работиш, го нема во Македонија и затоа нели одлучуваш да да заминеш пред се нели на магистерски студии во Швајцарија. Ајде да се навратиме на години на назад. Како се роди љубовта кон класичната музика? Интересно прашање. Веројатно најголемиот виновник за почетокот беше мајка ми. Таа ја вкорени љубовта кон музиката во мене. Меѓутоа и не само што ме научи да ја сакам музиката, ме научи и да ја почитувам. Точно. Немањето учување на современа класична музика во Македонија, а мојот интерес кон современата музика ме натера да заминам за Швајцарија, каде што Швајцарија се смета дека има едни од најиновативните модули во поглед на современата класична музика. Меѓутоа, знаете,
за мајки предвид дека голем број на млади се иселуваат од Македонија, би сакала во овој момент, ако ми дозволите, да споделам еден интересен податок кој го научив неодамна и се уште ми е свеж. Неодамна чув од еден истражувач кој говори колку е голем предизвик да се напушти татковината. Раскажува за неговата приказна и вели дека кога некој ќе промени земја на живење, образование и работно место, најчесто сите тие три сегменти наеднаш, тоа може да има когнитивно влијание врз човекот како да загубил човекот семејството. И јас навистина бев фасцинирана кога прочитав за тоа, морав да дознам за кого станува збор. Станува збор за доктор Артур Крукс, кој ми е всушност колега, тој е хорнист, меѓутоа е специјалист за социологија и се сели затоа што добил работно место на Харвард. Значи, ако треба да помислиме на причина за преселба, веројатно работно место на Харвард е најдобрата опција за преселба. Значи, кога некој во некоја таква ситуација толку тешко го ја доживува разделбата со татковината, секако, нели, ние сите сме различни, не мора секој да помине низ тоа, но сите оние многобројни македонци кои што сме се разделили од татковината, веројатно барам си го поставуваме прашањето, кога се делиш од местото на живење и начинот на живот кој одговара на прашањето кој сум јас, нели, што понатаму. Така да, да, јас имав голем предизвик кога се преселив од Македонија, а сега веќе Швајцарија, да, може да се каже дека е и мој дом. Ана, тука завршуваш додипломски студии, потоа продолжуваш со своето образование во Швајцарија. Имаш во високото образование искуство и во Македонија и во Швајцарија. Може ли да ни направиш еве накратко една паралела, предностите, слабостите кои се, дали имаме нешто заедничко можеби? Заедничко, да, во секој случај ни се талентите за музика. Да ве надополнам, јас и магистрирав предходно во Македонија, а во Швајцарија магистрирав по втор пат. Така да, дупли магистер, а сега веќе и докторант. Па разликата, доколку треба да говорам, е нели, тоа што е мојата специјалност. Јас сум специјалист за современа музика, кај нас не се изучува современата музика. И тоа ни е голем недостиг, можам јас слободно да кажам, бидејќи обично се вели денешната современа музика е утре ќе биде историја. А ние сме соочени со тоа, например, да сретнете студенти по музичка уметност или пак завршени млади уметници, да ги напрашате да ви набројат 5, 10, 15 композитори кои што се живи, кои што се современи композитори, да ви набројат нивни дела и зошто се значени тие музички дела, веројатно нема да можат да ви набројат. Исто така сме соочени по поглед на создавањето нова современа класична музика. Бидејќи немаме соодветно образование, честопати се случува нашите композитори да не говорат на современ музички јазик и оттука е голем предизвикот да се представуваат дела во странство. И не е баш како што вели Министерката за култура, дека ние треба да бидеме весели, нели, да, како ни рече, да весело да твориме, не е баш сосема тоа така. Доколку уметникот се затвори во четири зида, веројатно делото што ќе го создаде нема да има голема уметничка вредност. Ние мораме да говориме за актуелните случувања, за актуелната емоција и состојба, за да имаме што да им оставиме на нашите деца и внуци. А во овој момент јас сум загрижена што ќе им оставиме во поглед на современата македонска музика. Да, честопати ги слушаме, нели, сите работи, сите недостатоци кои што ги има во нашиот образовен систем. Но ајде малку да позборуваме за поубавите работи, за на тебе што ти се случува во Швајцарија. Има ли нешто еве заедничко што го имаат уметниците во Македонија и уметниците во Швајцарија? Имаат, како не? Имаме талент. Имаме музички таленти, огромни таленти имаме и ние, имаат и тие. Треба соодветно да ги поддржиме. Значи, кога барате од мене да издвојам, нели, заедничко, јас го издвојувам и тоа. Меѓутоа, тука, нели, не можам да не проговорам и на начинот на кој што ги поддржуваме македонските уметници. Тука, кога ќе кажеме начинот на кој што ги поддржуваме, сите најчесто мислат на финансиски. Јас би се осврнала на еден друг сегмент, а тоа е да дадам пример дека кај нас
на најдобриот, на најдобриот факултет конкретно, каде што јас во Македонија, каде што дипломирав и магистрирав, се уште наставно, научно, уметничкиот кадар нема барем пилот студија за здравјето и благосостојбата на, на студентите и на младите уметници во Македонија. Јас можам да дадам конкретно пример за образованието во Швајцарија, бидејќи ги знам нивните бројки и нивните истражувања за здравјето и благосостојбата. Имаат повеќе нели студии, меѓутоа на почетоците пилот студијата што кај нас се уште ја нема, им покажала, верувале или не, дека 68% од студентите почувствувале болки во телото, музичарите млади кога вежбаат уште во првиот семестар од студиите. Над 40%, значи речиси половина, и покрај тоа што чувствуваат болка, не престануваат да вежбаат. Значи, нивната љубов кон музиката не престанува. Се уште вежбаат низ болка. Огромен дел од нив никогаш не кажуваат дека чувствуваат болка, дури ни на нивните ментори. А над 80% чувствуваат дека институцијата каде што го стекнуваат образованието треба да е нивниот партнер во оној пат за да имаат добро здравје и благосостојба. И за ние, нели, за музички уметник да бидеш посебно со концертна дејност, тоа не е брза трк, тоа е маратон. И јас се плашам дека во тој поглед ги изневеруваме музичките уметници во Македонија, бидејќи со една метафора ги пуштаме маратонот да го трчаат боси. Од тука, навистина се надевам дека конечно ќе се освестиме и соодветно ќе почнеме да вложуваме во големите таленти кои ги имаме, бидејќи да, тоа не е заедничко со Швајцарија, меѓутоа мораме соодветно да го подржиме. Каде се имаш настапувано досега во твојата досегашна кариера, односно знам дека не можеш ни листите да ни ги кажеш концерти и места каде што имаш настапувано, но еве некои од позначајните за тебе и од поголемите концерти од кои што си била дел. Да, ви благодарам. Со сигурност би ја истакнала соработката со композиторката Ребека Саундерс, која што имено е добитничка на наградата од Ernst von Siemens, ние таа ја нарекуваме Нобелова награда за музика. Нејзино дело изведов на фестивалот Луцерн фестивал пред две години, а истиот фестивал повторно ме покани да настапам и оваа година да изведувам повторно дело од резидентниот композитор Ено Попе, едно прекрасно дело за 9 синтесайзери. Имам настапувано на бројни фестивали за, за современа музика во Швајцарија и во Европа, особено во земјите од германско говорно подрачје, како фестивалот Звуци на Алпите, потоа концертниот серијал Чекор преку границата, потоа концертниот серијал и фестивал, ако не се лажам, веќе прерасна и во фестивал, а тоа е промена на сцена, потоа фестивалот Начин на перцепција, каде што имено две години поред, а веќе знам и за следната, јас сум задолжена и за селекција на композиторите чии дела се изведуваат на, на фестивалот. Исто така, честопати настапувам и на најстариот фестивал за современа музика во Донауешинген, Германија. Кога набројувам, секако не треба да заборавам дека два пати му отворив концерт на светски познатиот пианист и композитор Фазил Сај од Турција. А имам и интересна анекдота, еднаш кога настапив на, на концерт со победникот на Шопеновиот конкурс од 2015 година, ако не се лажам, Сеон Джинг Чо. И двајцата свиревме еден подруг на исто пијано, и знаејќи дека кој ќе свири по мене, јас од организацијата побарав второ пијано, знаејќи ги условите исто така во Швајцарија, свесна бев дека имаат повеќе пијана, бидејќи нели им посочив дека јас ќе свирам во внатрешноста на, на инструментот, да не бидат исплашени, и побарав нели втор инструмент, и потоа ме праша каде сум школувана, нели сум школувана во Швајцарија. И јас им одговорив да, нема потреба, ми рекоа, второ пијано, можете да свирите со победникот на Шопенов конкурс на исто пијано, и покрај тоа што го препарирав пијаното. Така да, да, сега нели на памет, еве овие концерти би ги издвоила како значени концерти кои што ми се близко до срцето. А да, за неколку дена заминувам повторно,
ме очекува настап на уште еден концертен серијал кој што е поприлично нов во Швајцарија, со работа со двајца уметници, големи уметници кои што се уште не сум соработувала, едниот од нив е изведувач на клавинет. Потоа ќе свирам со оркестарот за импровизација на Луцерн, па заминувам на фестивал во Германија, па повторно ќе се вратам да свирам. Мисле на богата и достана ми е на агенда имаш. Да, значи наредниот период ќе биде интересен во најмала рака. Апсолутно, поддршката е неминовна во секоја област, во секој сектор, особено кога станува збор, нели, еве за класичната музика. Ана, знам дека имаш премногу концерти, премногу си ангажирана во Швајцарија, за жал во Македонија немаш ниту еден концерт, не те покануваат, но ајде да ни изложиш ти, да ни кажеш каде се имаш настапувано до сега, кое ти е твоето еве омилено место. Охов, супер прашање. Да, за вашите гледачи да објаснам попрецизно. Она современа пијанистка, што значи тоа, значи дека јас сум експерт за дела напишани во 20-тиот и 21-тиот век. Мене најчесто ми се доверуваат дела кои што имаат проширени техники на свирење. Баш ме интересира колку мина од вашите гледачи чуле како звучи пијано кога има ставено вилјушка за десерт помеѓу жиците. Или па колку мина од вашите гледачи слушнале како звучи пијано кога има дрвени стапчиња за раженчиња помеѓу жиците. Или па како звучи кога пијанистите, да, кога пијанистите свириме со конец за ловење риба на пијаното. И знаете, некој ќе се праша зошто свириме, барем јас конкретно, како современа пијанистка свирам на тој начин. Еве примерот со конецот за рибата. Во пијаното, обично кога ќе отсвирите еден тон, невозможно е тој тон да се зголеми. Невозможно е да направите со еден тон крешендо. Само возможно е да се стиши. Со конец за риба, пијанистите можеме да направиме зголемување на звукот, однажно крешендо и со еден тон. Значи, сите оние проширени техники на свирење ни дозволуваат по-голема експресија и по-голема мог да ги изразиме нашите чувства. Бернштейн, големиот Бернштейн, пијанист, диригент, говорил дека емоциите кои ги чувствува човек најчесто нели ги изразува со зборот. Но некогаш емоциите се толку големи и толку длабоки да човекот не може да најде зборот. Е тогаш се чувствува мокта на музиката. Музиката ја има мокта да ги искаже оние чувства кои не можеме да ги искажеме со зборовите. Да, инаку, да се навратиме на мојата приказна, за да ги доловам моите чувства и емоција и делата на моите композитори, јас се служам исто така и со изведба со MIDI клавиатури, синтесайзери, електроника и различни софтвери со визуелен програмски јазик, така да не се плашам од ова наше време за да ја искажам мојата креативност. Да, Ана, навистина ми беше мило што и во ова твое кратко време кое што е за одмор во Скопје, во родната земја, во Македонија, нели успеавме да направиме на ваква средба, ќе ти посакам да имаш уште многу успеси во иднина, да бидеш уште повеќе барана, како што спомена и ти дека ги откажуваш дори некои концерти од што не можеш да постигнеш, односно не можеш нели се да прифатиш физички, така што се најубаво во твојата кариера. Ви благодарам многу за поканата, да, точно така, за некој ден заминувам повторно на една мала мини-турнеја со настапи и се надевам на повторна скорешна средба со вас. Ви благодарам уште еднаш за поканата. А сега е вистинско време да си го продолжиме дружењето во студиото, бидејќи ни пристигна и втората гостинка, која што всушност и е гостинка на мојата колешка Слободанка. Денеска е светски ден на срцето и по тој повод наша гостинка во студиото е доктор Весна Трпковска, специјалист по педиатрија во детската кардиохирургија во Аџибадем. Сестина Слободанка, верувам дека ќе имате многу пријатен разговор, особено поради тоа што кардиоваскуларните заболувања се секогаш топ тема за говорење, особено и децата не се поштедени од овие болести, така нели доктор, ќе добре ни дојдовте? Добро утро, добро ни дојдов.
Добро утро за прекрасната, морам да кажам, докторка Весна Трпковска, кажавме да кажа Суза, специалист по педиатрија и да, дечињата се оние за кои што ние се даваме, нели, и секогаш се грижиме за нив. Меѓутоа, еве, и тие се соочуваат со, за жал, здравствени проблеми, меѓутоа има начин како се тоа да се спречи, но и да се излечи. Пред се, добро утро, еве, и од мене, и добре не дојдовте. Драго ми е што ќе имаме можност да поразговараме тоа по оваа тема. Ако ништо друго, повеќе да ја развиеме свеста кај родителите, да се обрне внимание, ке зборуваме и за симптоматиките и така натака, за сите оние заболувања кои што дечињата можат да се соочат. Меѓутоа, за почеток, денот на срцето, меѓутоа и вие имате токму за денот на срцето, 29 септември денес, од ваша страна нешто што организирате, токму да, за превенција или пак, нели, оние родители кои што може би се соочуваат со проблеми, можат кај вас сето тоа да го решат или пак да знаат за што точно се работи. Да, денеска денот на срцето, 29 септември, нашата болница излезе со една иницијатива која што се надеваме денеска успешно ќе ја имплементираме. Тоа е бесплатен отворен ден за бесплатни кардиолошки прегледи, нормално кај педиатриската популација, кој што целта е да се подигне, нели, јавноста, мислам, свеста кај јавноста за превенција, скрининг и навремено решавање и третман на овие вродени срцеви мани. Е така, кога сега зборуваме за дечињата, од која возраст би опфатиле, од која годишна возраст најмногу се соочуваат со здравствени проблеми, сигурно дека и новороденчињата веќе може да се забележи веднаш со нивното раѓање некоја проблематика или срцева мана и слично. Меѓутоа, дали доколку не во таа на породува веднаш кога ќе се породи мајката, дали и во кога дечињата се во 2, 3, 4 годинки може да се појави некое, не дај Боже, меѓутоа се случува, нели, срцеви заболувања, и што е она што ние треба да го знаеме конкретно токму за ова прашање? Да. Значи, нашите пациенти во голем дел се пациентчиња во неонаталната возраст, кај што во голем дел од вродените кардиопатии се симптоматологијата се покажува, така да ние имаме многу бава соработка со родилиштата во нашата земја, така да се уште и нормално е тука се гинеколозите со феталната и хосонографија. Значи, веќе кога имаме предпоставка дека можна е да се породи детен со таква проблематика, се подготвуваме нормално да му пружиме соодветна диагностика и третман. Меѓутоа, не е исклучено дека одредени мани симптоматологијата ја даваат во дојнечкиот период, значи до година дена, каде што нормално во соработка со матичните педиатри се третираат тие симптоми, како што се и нормално се упатуваат до нас. Тоа се, нели, потешкоти при хранење, да кажам, повторувачки респираторни инфекти, потење, при цицање, потење при хранење, слабо напредување во тежина. Тоа се симптомите кои мајката може да ги забележи. Да, мајката заедно со матичниот педиатар. Така да не е исклучено и повозрасните дечиња и поголемата возрастна група во педиатриската. Да, тоа ми беше прашањето конкретно, зашто кажуваме дека и преку ехото, нели, додека е бебето се уште во мајката, може да се забележи, меѓутоа дали и понатака, доколку не го забележиме со ехо преглед, дали може и понатака нешто да дојде до некоја, ете, здравствен проблем што се однесува за срцевите заболувања. Да, после тој педиатриски преглед, што се редовните прегледи од матичен педиатар, нормално детето се упатува на специјалист, кон специјалист кардиолог, каде што се прават дополнителни исследувања. Нормално златен стандард се уште е хосонографијата, а при потреба се применуваат други диагностички имиџинг техники за додиагностика и нормално планирање на следните чекори. Мислам дека со редовните прегледи, систематските и редовните прегледи од матичниот педиатар, забележливи се тие симптоми за да соодветно се упати детето кон нас. Така. Оно што би сакала исто да го истакнеме, односно како низ разговорот во Македонија, конкретно кај нас, еве вие како педиатар сте, колку години веќе во... Па да, веќе специјалист, скоро 10 години. Да, 10 години. Кои се оние најчестите, да кажам, заболувања, срцеви заболувања, кардиоваскуларни, како и да е, со кои што се соочуваат дечињата? Да, па во нашата пракса веќе сме виделе, да кажам, од секоја група примери. Може би најчести се дефекти во септумот, во преградите срцеви, значи во предкоморните и коморните прегради. Меѓутоа,
ни с праксата сме се сретнале со и поредки и почести во литературата така. За Стапени, така да се среќаваме со разноврсна патологија. Меѓутоа вашата задача е токму да. Да во се да дадете од себе нели како педијатар и во токму во оваа бранша како детска во детската кардиохирургија да ги излечиме тие дечиња. Така е, така. И не само јас, и колку е успехот, колку е успехот, што гарантираме со оглед на тоа дека еве кажавте дека од повеќе категории имаме срцеви заболувања, еве ќе појдеме кои се полесните може да ни објасните, кои се оние потешките со кои што може да се соочат дечињата и кои се резултатите од сето тоа за понатака во текот на животот. Онаму каде што помалку отстапува, да кажам, оние мани кои што се поблиски до нормалната физиологија и анатомија на срцето, се нормално полесни за менаџирање и за третман. Онаму каде што постојат големи отстапувања, шантирање, мешање на крв или немешање на крв, значи што се повеќе подалеку од она нормална анатомија и физиологија, нормално дека потешко и бараат повеќе чекорна, да кажам, палиатива, за да комплетно се решат тие мани. Нормално исходот кај нифе никогаш и неизвесен и фатален. Да. Ајде сега малку ќе зборуваме за детската кардиохирургија, што се однесува за Аджи Вадем Сестина, што е она што, што вие располагате, што е она што го нудите во моментот како метод за брзо лечење, да кажеме, на срцеви заболувања и слично. Тоа ќе оставам на вас, да слушнаме сите ние што и како исто така е соработката со фондот и сите тие да ги опфатиме нели начини на за лекување за да знаат нели еве и родителите со што е она што го нуди Аджи Вадем Сестина. Да. Детска кардиохирургија веќе неколку години е дел од Аджи Вадем Сестина, нормално како интегрирана гранка на останатите педиатриски гранки. Моментално Сестина ја нуди таа сеопфатна да кажам мултиспециалистичка услуга во која што и детската кардиохирургија е една од нив. Ние сме еден тим кој што се состои од разноврсни профили, значи анестезиолози, педиатри, тука се медицинските сестри, перфузионисти, кардиолози, болничари, така да функционираме, значи целокупната од приемот до операцијата е наша, така да диагностиката со најсовремени методи, апдейтирани на моменталните трендови, така да диагностиката, поставуваме работна диагноза, потоа се планира оперативата, постоперативната нега е кај нас и понатаму следењето после исписот, исто така го обавуваме ние. Нашите услуги се покриени комплетно од фондот, така да пациентите се немаат никакви финансиски терет кон нас, така да тоа е нешто што треба да го знаат нашите пациенти. Така. Тука сте секогаш за дечињата. Така. Меѓутоа она што јас можам да го забележам кај вас, вие навистина сте одбрале вистинската професија, затоа што се чувствува и на вашиот лик колку колку имате убава и позитивна енергија, а таква е најмногу потребна кога се однесува за ликувањето на дечињата, на оние кои што ни се нас најмили. Ете, зошто јас би сакала малку лично и за вас во животот се одлучивте токму за дечињата, имаше толку голема љубов кон Да, па сигурно, да, тоа е една благородна гранка која што се одлучивте за нивното срце. Да, да, така. Може би не секогаш резултатите се посакувани како што планираме, меѓутоа тогаш кога се добри и полни, тогаш сме сите, морам да ги споменам и останатите членови од тимот, сите многу посветено работиме, се уште сме многу оптимисти и така. Тоа се забележува кај вас, верувам дека така, е така. Да, баш тоа ни една наша, самата кардиохирургија ни едно наше и самите, дете, да го кажем. Да, секако, Сузе, секако. Ако дозволувате, се разбира што се однесува до децата, секогаш на децата сакаме да им удоволиме, да им ги исполниме желбата, а тие сакаат да јадат многу благо. И сега би сакала да ни разјасните една вистина или заблуда. Дали е вистина дека смееме во неограничени количини на децата да им даваме црно чоколадо со оглед на тоа дека тие кога би можеле да бираат би го одбрале она друго чоколадо, не црното. Но дали е вистина дека црното чоколадо не штети воопшто на здравјето и дека напротив го штити нашето кардиоваскуларно здравје? Јас сум секогаш заставник за умерена исхрана и за умерено балансирани групите на прехранбени продукти да бидат балансирани. Така да, може би, мој личен избор е
црното пред млечното. Меѓутоа мислам дека се што е балансирано и се што е во мали доволни количини е оправдано. Соодветно, да, и оправдано. Са, нормално, некогаш една куцка и млечно чоколадо и да. Нема да штети. Ништо да не надминува да. Граница и да излезе од контрола. Кога сме кај дечињата, вие сигурно дека еве многу е потребно на детето да му се даде љубов, поготово кога е во болничкиот нели кревет, а сигурно сум дека од вас тоа веќе и го имаат. Секојдневно тие што се во моментов таму можеме да посакаме само брзо нивно оздравување. Контактирате ли отпосле со нив? Дали се зближувате со дечињата? Да. Верувам дека е тоа така. И ве интересира што понатака и како функционираат. Самата тежина на работата и на интервенциите, нормално и посетите од родителите, ние ги поменуваме заеднички. Тоа е заедничка борба. Така да остануваме во контакт, многу ни е мило кога ете, квалитетот на живот сме го подобриле, сме го продолжиле. Така да тоа е една колку беше тешко да низ годините да се совлада овој материјал специјалист за детската кардиохирургија, да, колку се дадовте од себе. Да, морам да кажам дека ние се уште растеме, напредуваме, гледаме да сме конкурентни со соседите и со другите поголеми центри кои што ја работат оваа проблематика, така да пак ја го издвојам тука оној наш ентузијазам и така една амбициозност која што можам да споменам дека ја има и меѓу другите членови во тимот. Така. Така да требаше веројатно време да се научиме да се навикнеме во оваа работа, да. Така, да, верувам. Меѓутоа поволните исходи се и она се и такако голем тригер за понатаму и за. Така. Би сакала еве и кон самиот оние минути кои што ги имаме при крајот да ги искористиме за тоа и секако вас тука како наша гостинка кога зборуваме за дечињата и за нивното срце, како да го штитиме нивното срце за превентива, како да ги јакнеме, што е она што тие треба, како да се хранат, дали треба да имаат физичка активност и слично. Да. Која ќе би било вашата препорака сега па и за заштита на срцето. Па нормално тука се останува се овие вродени тамани, како да кажам, тие бара една пренатална диагностика и да кажам пазење во однос на бременоста, во однос на зачнувањето. А за понатомо останува истиот совет, значи избалансирана исхрана, физичка активност, доволно сон, нормално одржување на телесна тежина во рамки на нормалната граница за таа возраст. Така да оние препораки кои што се нормално да не се лишат од некои мали задоволства, меѓутоа да не се претерува во ништо и редовни контроли и редовни прегледи. Редовни контроли. Денот на срцето, секогаш срцето, кога ќе го споменеме, не асоцира на љубов, така ли е, Сузе? Така е. Да, нека нема, јас посакувам многу здравје на сите наши дечиња и сите оние кои што се во моментот, како што кажав, им посакувам на вистина брзо оздравување, еве поготово на денот на срцето. Доколку нешто испуштивме, е важно да се спомене што се однесува за услугите на Џевадем Сестина и за детската кардиохирургија. Тука би ги споменала, значи остануваме во добра соработка со кардиолозите, исто така работиме имплантација на пейсмейкери, значи сакам да кажам услугите што ги нудиме се разноврсни. Така. И во блиска соработка и корелација со останатите гранки на Аџибадем Сестина болницата. Така. Така да тоа е болница која што е акредитирана JCI веќе неколку пати, така да се е тоа современо, модерно и така. Ви благодарам што во утро одвоивте време, токму за денот на срцето, да ви имаме вас како педијатар од детската кардиохирургија Џевадем Сестина и ги кажавме и условите кои се и дека вие секогаш сте тука за оние кои се најмилите дечињата. И секој добро посакувам. Сузе, благодарам многу и вам. Денеска на денот на срцето, што е вака подсетивме, превениравме и посочивме дека навистина треба да водиме сметка за нашите животни навики и да превенираме, како и да спречиме наместо да лечиме. На линк повторно ја имаме нашата Ивана. Знаеме дека во престојниот период се подготвува Белата ноќ, како Скопје се подготвува овој пат за Белата ноќ, која што е навистина атракција за главниот град, се организира и во сите останати градови, ќе ни каже директно Ивана. Добро утро повторпат, Ивана.
Добро утро, Сузе. На повтор пат и до вас, до сите во студиото, секако и до гледачите на Добро утро. Секоја утро мора да признам дека навистина Скопје е магично и посебно во овие утрински часови кога градот се буди. Навистина имаме и тоа како убаво, нели, есенско, сончево, петочно утро. Така што еве во ова линковско вклучување ќе искористам можноста, нели, и да споменам дека навистина има зголемен интензитет на собраќај токму на овде на улицата Димитрије Чуповски, така што сите оние кои што го користите, нели, овој дел од градот да стигнете до вашата утринска дестинација или до вашето работно место, излезете си малку порано од вашиот дом. Како што спомена и ти, да, утре ни доаѓа 19-тото издание ќе ни се случува на најпрестижниот културен настан во Скопје, а тоа секако е Бела ноќ, која што утре ќе се одржи по 19-ти пат поред. За сите детали поврзани со Бела ноќ, со овој културен настан, како се подготвува организацијскиот тим, што се ќе имаат можност сите оние кои што се наоѓаат во главниот град да видат, ќе зборуваме со Дарко Панчевски. Дарко, најпрво ќе посакам добро утро. Добро утро, Ивана. Добро утро на гледачите на Алфа Телевизија. Дарко, 19-то издание на Бела ноќ, традиционално, нели, се одржува во овој период од годината или кон крајот на месец септември или првата сабота во месецот октомври, сега се погоди, нели, да биде на 30 септември, што се чинуваат подготовките и дали се е веќе спремно за утрешната Бела ноќ во Скопје? Токму така, 19-та Бела ноќ, на 18 локации Скопје ќе го притвориме во една култна, културна дестинација. Вклучени се преку 200 уметници, како што кажав, 18 институции се вклучени, богата програма. Скопје буквално ќе пулсира во ритмот на културата. Би започнал, ајде да ги редам сите оние настани. Културно-информативниот центар започнува прв веќе во 18 часот, со богата програма до раните утрински часови ќе трае. Библиотеката Браќа Миладиновци во паркот на поезијата ќе има поетски читања и уште два-три пропратни настани со музика и музички перформанси. Двете национални галерии, Чифте Аман и Дауд Пашиниот Аман, ќе бидат домакини на изложби. Музејот на современа уметност ќе има изложба, Музејот на град Скопје ќе има изложба. На площадот Филип II ќе може да се погледнат македонски традиционални ора во изведба на две културно-уметнички друштва. Во Капанан, Славе Димитров и Весна Илкова Гинова ќе бидат дел од проектот Никеа. На факултетот за драмски уметности ќе се изведуваат театарски представи од студентите од академската сцена. Во Кинотека на Македонија ќе се прикажуваат последните филмски остварувања на македонската филмска сцена. Генерално, сите културни институции ќе имаат некаква програма. Централниот настан ќе се одвива токму зад мене. Таму ќе настапат учениците од музичкото училиште Enterprise, класата на ученици од 10 до 18 години, ќе ги изведуваат најголемите рок хитови. Веднаш потоа, некаде 21:30, ќе биде централната манифестација, а тоа е концертот во чест на композиторот Кире Костов, каде што биг бендот под диригентска палка на Лјупчо Мирковски ќе ги изведуваат 20-те, ајде да кажам, најпопуларни композиции кои ги има компонирано Кире Костов. Песните ќе ги изведуваат Ламбе Алабаковски, Наде Талевска, Андријана Јановска и Дани Димитровска. Покрај тоа ќе има и специјално визуелно шоу, односно на самата Порта Македонија ќе се случува 3D мапинг. Сакам да ги поздравам нашите гости кои што се ова утро заедно со нас. Како што знаете, 9 часот е време за политичките дебати и за теми кои што се итекако многу актуелни во овој период сега и тука. Наш гостин ова утро е градоначалникот на Обштина Илинден Александар Георгиевски. Добре ни дојдовте во утринската на Алфа. Добре ве најдовме, ви благодарам за поканата. Так, а домакинка, значи, на разговорот е, се разбира, нашата убава колешка Елена.
која што ќе го води разговорот после рекламите. Јас за почеток ќе ми дозволиш да го прашам градоначалникот, колку сте вие на известен начин колатерална штета во едно вакво време во кое што верувам дека и како сте на удар благодарение на власта која што ја кочи работата ваша во општините. Особено, за жал, морам да го констатирам тоа. И пред да влезам во студио, го коментирав мислото за тоа што општините се неминовно сврзани нели во системот на власт. Нефункционирањето и апатичноста на владата и на централните институции неминовно се отсликува и во локалната власт и на тој начин уште повеќе не закочува во нормалното функционирање, зашто сметам дека што побргу треба да се реагира или да се промени нешто за да ова продолжи или да се откочи да дојде во некој нормален ред. Токму затоа сме тука, многу повеќе за ова веднаш после кратките реклами. Како што ви најавивме пред рекламите, гостин на мојата колешка Елена Марковска Цветановска е градоначалникот на општина Илинден Александар Георгиевски, со кого што ова утро ќе проговориме за проблемите кои што ги имате, за кочниците, блокадите, неможноста да си ги решавате вашите општински тековни проблеми и проблемите на граѓаните кои што тоа од вас го очекуваат, но многу повеќе за целата оваа ситуација со колешката Елена. Верувам дека и граѓаните ќе имаат прашања да ни ги постават, а јас ќе најдам можност при крајот на вашиот разговор да му ги поставам лично на градоначалникот, кој велете. Слободно, Сузе, сега сум веќе озвучена, па ќе ми дозволиш да ги поздравам нашите гледачи и да им посакам добро утро. Јас првпат сум дел од утринската програма во овој формат на телевизија Алфа и чест ми е и задоволство што денеска ќе разговараме со градоначалникот на една од најуспешните општини на ниво на град Скопје. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Нема да само да ве фалиме, малку ќе зборуваме и за проблемите и за поплаките кои што ги имаат граѓаните до вас и до нели функционирањето на општината. Ќе зборуваме за општина Илинден, меѓутоа она што чинам дека ги интересира сите гледачи е политиката. Јас сум дел од информативната редакција на телевизија Алфа, па а вие сте пак дел од ВМРО-ДПМН. Сведоци сме изминатиот период на војната меѓу Груевски и Мицковски. Слушнавме изминатиот период меѓу себни обвинувања, па од страна на владеачката СДСМ стигна некои реакции и обвинувања дека во ВМРО-ДПМН се случува еден класичен раскол. Вие сте градоначалник, меѓутоа сигурно сум дека учествувате во нели партиските средби. Ке ни кажете ли каква е состојбата внатре во партијата? Има ли навистина раскол во ВМРО-ДПМН? Ви благодарам уште еднаш на поканата и ви благодарам и дури за ова прашање, за тоа што факт е дека изминатиот период граѓаните многу се заинтересирани за оние внатрешни состојби во ВМРО-ДПМН, но морам да потентирам и да кажам нешто, а тоа е дека овој изминат период, овие недела две, од кога искочи овој така наречен проблем или не знам како да кажам, некој конфликт помеѓу поранешниот председател на ВМРО-ДПМН и актуелното раководство. Ако го гледаме состојбата внатре во партијата пред еден месец и сега, можам да ви гарантирам дека кохезијата, внатрешната стабилност на ВМРО-ДПМН е многу поголема сега отколку предходно. Особено за тоа што граѓаните, па и членството, препозна кој прави, што прави позади кулуарите. Се виде дека ВМРО-ДПМН е единствениот заштитник на националните интереси на македонскиот народ и на Македонија. И во овој изминат период на одолева на многу напади, многу притисоци, кои што се, како да кажам, насочени кон ВМРО-ДПМН и раководството, се со цел да подклекне на некои работи кои што нит ги преговарало ВМРО-ДПМН, нит ги договарало, па нит има намера да ги исполнува за некого. За жал, внатрешни структури, поранешни, некои... Тука верувам дека мислите на уставните измени, на сето така, тоа што така, се случува. Така. Некои луѓе може би си дозволија мимо раководството и официјалната политика на партијата да пробаат да се договараат позади куларите. Од оние информации нели што ги има партијата, каде што партијата енергично реагира и ги отфрла таквите работи и става до знаење на целата јавност и политичка и граѓанска дека ВМРО-ДПМН е цврста, сигурна, цврсто чекори и нема да подклекне и нема да биде разделена, напротив, како ќе изминува времето до парламентарните избори, кои што се надавам дека ќе се случат многу наскоро,
ќе бидеме уште појак и се надевам, не се надевам, него уверен сум во победата, но и во убедлива победа. 61 пратеник, ако како што треба и да биде, нели, на на наредните парламентарни избори. Раздели па влада и се извинуваме. Многу стара, добро позната игра која што и како се користи, особено во вакви сензитивни периоди кога навистина се случуваат. Меѓутоа на народот не смееме да му ја подцениме интелигенцијата, нели Елена? Така е, народот судобно, како народот е последен. Така е. Впрочем и народот ги гласа за да бидат на тоа место каде што се и да ги носат одлуките во име на народот, дали се добри или лоши, тоа ќе си пресуди народот на избори, дали ќе бидат редовни или нели предвремени, тоа останува да видиме. Не можам да не ме прашам градоначалники за скандалот што се случи вчера во собранието. Вие сте денеска во друштво на две жени, а вчера во собранието се случи еден инцидент. Така да го наречам, додека пратеничката на ВМРО ДПМН Дафина Стојановска се обраќаше од собраниската говорница. Изреагира бурно, но оправдано затоа што од другата страна вице-премиерот Маричиќ, како што кажува нели пратеничката, и дофрлил и испратил бакнежи и несоодветни гримаси. Дозволиво ли е за еден вице-премиер да се однесува вака? Сега ние тврдиме од тоа што го кажува пратеничката, од тоа што го кажува вице-премиерот, вице-премиерот го демантираше тоа. Меѓутоа, ние во јавноста досега не видовме снимки од што точно се случувало, дали имало такво нешто, а во собранието има камери кои што можат да го уловат тоа. Токму така, јас за оваа работа дознав преку медиумите нормално, и оно што го следев по медиумите, очигледно е дека пратничката Дафина, тоа што каже, што го направил вице-премиерот Маричиќ, е прво недолично, не личи на еден, прво на маш, човек, јас сум маш, па кажувам тоа, а исто така не личи на еден функционер, владин, вице-премиер, кој што ја обавува таква висока функција. Добре. Особено па тоа што се случило во законодавниот дом, во највисоката институција во државата, и тоа толку на поставување пратенички прашања. Такво неделично однесување не е ни за во, ни за на пазар, а камо ли за на таква, за на таква институција. Во однос на демантирањата, како што испоминавте, ја колку што сум информиран, собранието има е добро опремено и звучно и со снимање, со камери, така да ако е тоа невистина, можат да го демантираат и да ги извадат тие снимки. Но очигледно е дека избегнуваат тоа да го направат и очигледно е дека тоа и се случило. Зашто искрено жалам, пак ја кажам, и сметам дека најмалку што може, јавно дискочи вице-премиерот да се извини пред се на пратеничката Дафина и на целиот женски род, ако ми дозволите, затоа што таков однос е сварно низок и е беспредметно да се коментира. Фейсбук не е место за извинување, нели? Така е, така е. Значи, се знае како иде таа процедура за извинување. Нормално. Добро, сега да не го потрошиме сето време за политика, да го потрошиме времето малку и за она за што сте вие денеска тука, да објасниме на граѓаните со што се соочува, со какви предизвици се соочува Општина Илинден. Имано, вие сте веќе на функцијата градоначалник или прв човек на Општината. На пола мандат сте, така ќе му дојде, некако речи си на пола мандат, речи си две години. Што сработивте до сега? Одите ли по планот? Се остваруваат ли проектите по планот? Благородно прашањето. Како што кажавте, веќе година и 10-11 месеци оперативно сум градоначалник со мојата администрација. Можам да кажам, иако влеговме во еден тежок период, во 2021-та, каде што и самата општина имаше известни долгови, но бевме затечени од една голема економска криза, криза која што беше на светски рамки, каде што драстично се поскапи електричната енергија и општината имаше, и особено јавните предпријатија во рамки на општината беа во една тешки безизлена ситуација. Се случи војната во Украина, на тој начин се случи инфлацијата, која што исто така покрана еден бран на големи поскапувања, каде што неминовно не ни избегна ни нас локалните институции. Во сите тие околности, мислам дека општина Илинден и така добро се држеше и издржи сите тие налети, за да кажам дека денеска е во многу подобра ситуација и финансиски и кондиционно од оно што беше пред две години.
се надевам дека ова стабилност ќе одржиме и во идниот период и општина Илинден ќе биде како и до сега еден бренд и една успешна општина како што и доликува да биде. Во однос на програмата, програмата се одвива согласно зацртаните параметри и до сега програмата си се реализира согласно проекциите кои што ги имавме зададено. Овие работи може би на почетокот малку изместија во однос на проекциите, но како изминува времето, не само што идеме согласно програмата, него идеме и над остварувањето на програмата со многу проекти. За жал, тука можам да кажам дека освен општината која што се труди со своји капацитети и со своји ресурси да работи на реализација на проектите и на возможува подобри услови за живење на граѓаните, наоѓаме на многу обструкции, особено централната власт, и немаме подршка за многу работи. Тоа е жалосно, затоа што изминатиот период се што пробавме и побаравме, за себевме закочени. Ударот врз општините, факт е дека е удар врз граѓаните. Може ли вака конкретно да ни кажете, би сакала да биде јасно пред граѓаните, кој ваш проект е закочен од централната власт? Каде? Во кој дел, во кој сегмент најмногу ве кучат? Што тоа значи? Затоа што знаете како, ако нешто се случува во општината, граѓаните го обвинуваат градоначалникот. Може би и несвесно дека не е секогаш се до градоначалникот. Ви кажам, многу проекти кои што се поврзани со централната власт и ние баравме соработка со нив за да можеме да ги реализираме, иако се не се директна надлежност на општината, ние сакаме да помогнеме и тие да ги реализираме, но баравме конкретна соработка со нив. Општината со свои ресурси направи целосно нов проект за изградба на нов здравствен дом во Илинден. Добро. И ние бевме спремни да влеземе да го финансираме истиот, нели, со согласност од Министерството за здравство, тоа ни го дозволи. Се обвоште во 2022 година се обративме неколку пати, имавме тогашниот министер и средби со кабинетот негов, каде што ни беше ветувано дека ќе се разгледа нашето барање, од тогаш нема ништо. А тоа е едно од есенцијалните барања и очекувања на граѓаните. Се обративме неколку пати до Министерството за транспорт за известни клучки кои што на автопатот Скопје Куманово, Скопје Белград, нели? Каде што се многу битни за граѓаните на тој во тој дел и за населените места во општината Илинден, како и за економските зони, на тој начин ќе ги растеретат гужвите во општината и така натаму и кое што е во исклучителна надлежност на централната власт. И од таму имаме никаков повратен одговор. Направивме напори да бидеме меѓу првите општини кои што ќе покрене општинска обврзница. И таа обврзница беше насочена исклучиво финансирање на капитални проекти за развој на општината. Исто да проблем имаше и општина Штип. Така сите општини и на тоа на каде повторно е градоначалник токму така. Сите општини мислам дека што покрена се закочени во некоја фаза. И тоа е очигледно. А не се работи за големи средства, може би се работи за некои 20 на милиони евра на ниво на држава со обврзниците, а од друга страна гледаме секојдневно задолжување на државата и тоа за работи кои што не се од капитална природа, не се за инвестиции, него тие се задолжуваат за да може да исплатат други кредити, за да можат да исплатат плати и пензии најверојатно. Значи имаме енормно задолжување, а онаму кај што бараме минимално нешто, обврзница, каде што треба со тие средства да финансираме капитални проекти, но јаме на затворена врата. Исто така многу повици што претходно беа оперативни од централната власт, се многу битни за локалната власт, во многу работи сега се или се одолговлекуваат или не се спроведуваат преку агенцијата за финансирање на рурален развој и така натаму и така натаму. Многу е важна поврзаноста на општината со централното градско подрачје. Па тука морам да ве прашам каква ви е комуникацијата со градоначалничката на град Скопје Данела Арсовска, затоа што еве поплаките кои што стигнуваат од граѓаните се дека автобуси доцнат, не се редовни, се пропуштаат, а тие се на еден час. Па ако не дојде тој еден час, значи чекаат и по два часа, а тоа е единствениот начин како да стигнат до центарот на градот, да си ги завршат своите обврски, да ги одат на работа, деца да во училиште. Што превземате во однос на ова? Каква ви е комуникацијата со Данела Арсовска? Многу добро прашање, кое се однесува стварно на едно од крупните проблеми на нашите граѓани. За жал, општина Илинден има многу поврзаности со градот, иако не е дел од самиот град. Ние сме дел од Скопскиот плански регион, припаѓаме на Скопскиот регион, но не сме дел административно од градот. Тука поврзаноста наша токму е преку јавното сообраќајно претпријатие, една од поврзаностите со градот.
За жал, морам да констатирам дека последниве година дена имаме особено тешка ситуација со јавниот превоз, каде што наши граѓани секој дневно ќе насебуваат во општината и бараат помош за тоа што автобусите или доцнат, или не се навремени, или воопшто не одат, или се расипуваат и така натаму. Ние како локална самоуправа и јас како градоначалник многу пати сме реагирале до ЈСП и писмено, и усмено, и на секаков можен начин. Понекогаш ќе добиеме одговор, некоја ситуација ќе се промени, но тоа е моментално. Пак продолжуваат крупните проблеми, што не ги обвинувам луѓето, можеби што се таму во самото јавно предпријатие, ова е посериозен проблем, што е на повисоко ниво. И сметам дека јавниот собрај... Впрочем, мораме и да споменеме дека немаат ни возачи. Од понеделник е најавено дека повеќе од 100 возачи заминуваат на работа во Германија, а ЈСП има објавен оглас на кој што до сега и нема некоја бројка со која што може да се пофали дека се пријавени и ги исполнуваат условите за да бидат возачи во ЈСП Скопје. Тоа ќе биде уште еден дополнителен проблем. Размислува ли општината како да го надмине тоа? Може би приватен превоз, не знам. Еве лаички прашувам. Дали има таква опција? Токму тоа го видовме нели од медиумите дека луѓето сакаат да се заминат, зашто не ги обвинувам самите возачи, напротив, некој друг е тука виновен, но тоа и не плаши, затоа што не знаеме со што ќе се соочуваме наредниот период. Ако до сега беа проблемите, замислете си сега со овие заминувања, овие, како да кажем, одлив на возачи, кои што заминуваат претежно во западните држави, ЈСП ќе дојде во уште потешка ситуација. И тука ние како општини ќе се најдеме пред свршен чин. За жал, јавниот превоз, така е дефиниран и со одлука и со закон, е централизиран, односно под градот, каде што има градски линии и приградски линии, но дефинитивно ќе треба да се размислува во иднина за некој си нов систем на воспостување на превоз, за тоа што ако продолжат овие проблеми, не знам кај ќе ни биде крајот. Факт е дека се шири општина Илинден. Така. Пред неколку дена најавивте училиште ново, така, доградба, градинка, добра, така, добра. И ме интересира во однос на најмладите. Како се одвиваат проектите? Има потреба од градинки, има потреба од училишта. Так. Колку одвојувате средства и колку сте сериозно насочени кон ова? Образованието не е еден од главните приоритети на агендата. Токму и детската заштита, нормално. Толку во таа насока беше и отпочнувањето со градба пред некој ден на доградбата на градинката на централната градинка во Илинден, тоа е во населено место Марино, каде што ја прошируваме градинката за уште 40-50 деца да можеме да сместиме. Тоа е, го гледам и од самите листи за чекање, најголемиот притисок моментално во градинката го има во јаслените групи и таму чекаат повеќе од 30 на деца. Со оваа доградба, која што ја правиме исклучиво со наши средства, ние комплетно ќе го решиме проблемот моментален со оние листи на чекање што не се во моментов и можам да кажам со завршување на овој проект ние ќе имаме во тој дел нула деца на чекање. Но тоа сами кажавте дека општината се шири, ќе мора да размислуваме и да проектираме и во иднина најверојатно уште еден клон на детската градинка или во Илинден или во друго населено место, за да можеме да отвараме и нови нели места за да го решаваме проблемот на подолг рок. Иако исто така во делот на образованието, ланската година општина Илинден уште во потреба целосно нов објект, значи целосно ново училиште, кое е подрасно училиште на централното училиште Гоце Делчев, кое што има капацитет за над 450 деца, комплетно ново училиште. Тоа е пуштено во потреба, таму сега учат најмалите дечиња и за прв пат во тоа училиште ние опремивме кујна, што до сега никогаш не имало општинска школска кујна. Сега ја имаме во тоа училиште, што овозможи да добиеме, да воведеме за прв пат во општина Илинден, од кога постои општина Илинден, па и наназад, нели, во нашите основни училишта, целодневен престој за децата во прво одделение. Еве, сега најавувам дека и за второ одделение од понеделник се потрудивме да овозможиме и за второ одделение целодневен престој, иако морам да напоменам, ќе се вратам на претходното прашање во однос на обструкциите. Неколку пати оваа година се обраќавме до Министерството за образование да ни овозможи дополнителен кадар, да само кадрот да ни го дозволат, ние да си воведеме целодневен престој. Имаме за прво, сакам и за второ. Здравје до година и за трето. Од нивна страна молк.
почна учената година, граѓаниве, луѓево, родителите кои што имаат деца второ одделение, реагираат, што е со право, одговорот од наша страна чекаме на согласност. Согласност никако да стигне и затоа се одлучив како градоначалник на итно и на одложно да се прими наставник кој што ќе ги земе децата сега и нема да дозволиме како општина да се доведеме во таква ситуација заради обструкции дечињата да немаат целодневен престој во второ одделение. Така да и за прв пат еве и второ одделение, тие деца што имаа лани целодневен престој ќе се продолжат и во второ одделение. Исто така само да напоменам дека во образованието моментално тераме многу битен капитален проект во основното училиште Ристо Крле, кое што е постаро училиште, централното училиште со децени. Таму имавме азбестен кров, кој што е многу лош и за животната средина, особено деца кои што учат. Комплетно го менуваме 1600 квадрата, комплетно се заменува целата кровна конструкција со нова кровна конструкција. Инвестиравме во нов баскет терен, спортски терен во подрачното училиште во Мралино, така и така натаму и така натаму. Имаме континуирани инвестиции во делот на образованието во основното училиште Гоце Делчев, во старото училиште Гоце Делчев. Комплетно нов паркинг изведовме сега пред некој месец, кај што немаше, имаше проблем со паркирањето на возилата и се создаваше метеж. Во училиштата тековно се работи на оспособување на кабинети. Речи си, сите училишта во 90% се покриени со табли, смарт табли. Така да се надевам дека од 2024 ќе бидеме општина со 100% покриено со смарт табли на училиштата. Тоа е за образованието. Добро, да привршуваме, а имаме уште многу теми што треба да опфатиме, навистина. Да. Добро, ме интересира, пред нас е грејната сезона, зимата, што прави општината во однос на загадувањето. Имавте субвенции, чинам, за инвертер клими, но... да не биде дека не сме подготвени, па потоа да велиме да ја префрламе топката на некој други, како што сме навикнати дека централната власт тоа го прави. Така, видите, во однос на загадувањето, за жал, општина Илина е Плацка општина, дел од Скопскиот регион и неминовно загадувањето е високо и кај нас. Ни едно од мерките што можеме да направиме во однос на овој дел е токму тоа, дадовме субвенции за инвертер клими, над 100 граѓани, мислам дека ги искористија тие субвенции. Исто така нашите општински служби ќе имаат засилени контроли наредниот период да видиме ако забележиме и пријавување нормално до централниот инспекторат за животна средина, ако се види дека некој користи забранети горива, тоа особено ќе бидеме драстични со мерките и со казните во однос на тој дел. Но пак морам да потенцирам дека, за жал, многу граѓани се уште користат трбото како грејна, како за огрев. За огрев, да. И тоа дополнително исто така го зголемува загадувањето. Можеме на кратко за инфраструктурата, малку так. Сакам да ве прашам... Може, ако сака да ќе ви кажам кои се текумните работи или? Да, ја само добро прашање од гледач од вашата општина, дали до крајот на годинава ќе биде реализиран проектот за фекалната канализација? Така, во Илин предпоставам, тоа почна сега оваа година, до крајот на годината ќе се реализира негде над 1200 метри примарна мрежа, во наредната година, во 24-та година, уште 3000 метри од примарната мрежа, така да во тој дел на Илинден, место ставика на плац Оградје, 4200 метри комплет примарна мрежа ќе биде завршена негде до 2024-та година. Добро, и со инфраструктурата, малку околу патиштата, реконструкција, до каде сте, имавте сериозни најави во програмата за реконструкција на патишта? Сега еве моментално се одвива реконструкција на најоштетениот дел на локалниот пат Илинден хиподром во должина од 800 метри, заедно со Скопскиот плански регион го работиме тоа, кој што не поврзува со градот, особено со општина Газибаба, и во нашиот дел катастарски ние веќе си го реконструираме. Наредниот период очекуваме Газибаба со подршка на градот да им дозволи, нели, да го довршат и останатиот дел. Периодов во моментов се работат реконструкција на многу локални улици, конкретно само во населено место Илинден на улица 11 веќе 9 краци се асфалтирани изминатива недела дена. Очекуваме во населено место Марино да продолжи наредната недела до две, уште 4 нови улици. Ќе почнеме во Кадино улица 11 во должина од над 200 метри комплетно да се реконструира, во Бунерџик, Миладиновци и другите населени места. Очекуваме дека до крајот на годината околу 20-30 локални улици ќе бидат асфалтирани и плюс останат добар дел и рехабилитирани или санирани со тампон. Градоначалник, тука треба да се одјавуваме за крај, само кратко прашање.
Имате амбиција да се кандидирате повторно, да барате доверба за уште еден мандат? На половина сте од мандатот, сега рано е можеби да се коментира, меѓутоа, дали вие лично сакате да бидете прв човек на Обштини Илинден уште 4 години? Ма се уште е рано, иако овие две години има и така и така, нели, но како да кажам, ако имам довербата од граѓаните, ако имам поддршката од моите соработници, одговорот ќе биде позитивен, но тоа ќе биде таму негде пред завршетокот на овој мандат, тоа ќе го добиеме целосниот одговор од моја страна. Ви благодарам за гостувањето во телевизија Алфа. Суза? Боедно и јас ви благодарам за гостувањето. Верувам дека на граѓаните им понудивме многу информации и прашања. Жалам што не успеавме да одговориме на сите, но како и да е, точно време е за најновите вести. Ве поздравувам, ви посакувам убав викенд и се разбира доколку патувате, повелете во ресен на јаболко берење. Довидување.